違うと思う。Добър ден на сите. Уште еднаш за тие кои што сега ни се приклучија. Мислам дека можеме да почнеме, нека сите панелисти се приклучени. Ќе ве замолам сите само да ги ставите на тивко микрофоните од апаратите преку кои што се приклучени, за да немаме пречки додека колегите зборуваат. Мислам дека можеме да започнеме. Почитувани сите, ви посакувам добре дојде на конференцијата насловена со соработка и партнерство до квалитетни политики и практики за спречување и заштита од дискриминација. Ова е почетен настан со кој ги најавуваме новите клучни активности на мрежата за ова 2022 година. Некој се извинува, меѓутоа е можам да видам кој е. Се извинувам. Микрофона, само ако можете да изключите. Се слушаме? Да, ве слушаме, да. Јас покасно малце се приклучив. Добро. Може да продолжиме? Да се представам? Не. Борете, само исклучете го микрофонот, бе молам, за да не ове прекин во... Сега. Ви благодарам. Добро. Овие активности за кои што денес ќе зборуваме, како и она што денес ќе се отворат како теми, се дел од проектот «Унапредување на политиките и практиките за заштита од дискриминација и промоција на еднаквот», поддржано од Фондацијата «Отворено обшество Македонија». Денешната агенда е фокусирана на неколку главни точки кои ќе ја представат работата на Мрежата за заштита од дискриминација и ќе го објаснат придонесот на Мрежата во градењето на поеднакво обштество. Ке започнеме со воведните обраќања и официјалното отворање на настанот. Понатака, агендата е структурирана да се представи најновиот документ за јавни политики, кој што го изработивме во текот на изминатата година, кој што е насловен Државниот инспекторат за труд како заштитник на работниците од дискриминација од авторката Наташа Петковска, која што денес е со нас, мојата драга колешка, која што е правна советничка експертка во Хелсинскиот комитет за човекови права. Понатаму настанот ќе продолжи со панелот посветен на работата на телата за еднаквост и соработката со граѓанскиот сектор, кој ќе го модерира мојата колешка Ева Цветановска од организацијата ХИРА. А за крај го имаме панелот на кој ќе зборуваме за дискриминацијата со која што се соочуваат жените во руралните средини и проблемите на жените земјоделки. За жал, моите колешки Тона Карева, која што требаше да го води целиот настан, и мојата колешка Јована Јовановска Кандуркова, која што требаше исто така да го модерира вториот панел, не може да ни се приклучат од оправдани причини. Меѓутоа, од име на Мрежата за заштита од дискриминација, ви благодарам на сите за присуството. Се надевам дека ќе биде доста корисно за вас, со оглед на тоа што темите се исклучително битни во областа. Јас нема да одземам повеќе време со оглед на тоа што сме онлайн. Настанот оди во живо на Facebook за оние кои што можеби не се приклучеле на Zoom. Ја поканувам Данче Даниловска-Бајдевска, програмска директорка од Фондацијата Отворено обшество Македонија, да се обрати и официјално да ја отвери конференцијата. Данче, повели. Благодарам, Елена. Добар ден на сите почитувани присутни. Во името на Фондацијата Отворено обштество Македонија и се разбира во моје лично име,
Ви се заблагодарувам за интересот на оваа конференција на Мрежата за заштита од дискриминација, на која што ќе се дискутира за можните соработки и партнерства, кои што даваат крајен резултат, а тоа се квалитетни политики и практики за спречување и заштита од дискриминација. Ова е втора јавна дебата, односно конференција на Мрежата за неполн месец. На предходната дебата исто така имав честа да ја отворам и кажав дека Фондацијата Отворено Обштество Македонија особено цели кон овозможување пристап до правда за сите граѓани и затоа посветуваме посебно внимание за обезбедување поддршка и правна помош за граѓаните кои што се маргинализирани и немоќни самостојно да се справат со дискриминацијата на која што се изложени. Ова го потврдуваме и со денешната најава во суштина за обезбедената финансиска и програмска поддршка од Фондацијата Отворено Обштество и во 2022 година за имплементација на проектот Мрежа за заштита од дискриминација, унапредување на политиките и практиките за заштита од дискриминација и промоција на еднаквост. Од тука, унапредувањето на еднаквоста и правдата остануваат стратешки приоритет на Фондацијата. Поддршката на Мрежата за заштита од дискриминација е со цел да придонесе кон решавање на проблемите поврзани со нееднаквоста и дискриминацијата, но и да даде придонес кон градењето на еднакво општество преку унапредување на политиките и практиките од друга страна за спречување и заштита од дискриминација. Мрежата ќе учествува во тековната година и се разбира затоа и поддршката во креирање на политиките во областа на недискриминација, ќе се застапува за прифаќање на европските и меѓународните стандарди, иницира процеси за застапување за хармонизација на законодавството со ЕУ и унапредување на законите според потребите на маргинализираните групи и активно се разбира и јавно се залага за унапредување на еднаквост и човековите права. Оваа година мрежата ќе надгради својата работа од предходната година и темелено на документот за јавни политики кои што од минатата година го работеа, а тоа е за утврдување на предизвиците за усогласување на македонското законодавство со директивата 2010/41 на Европската унија во областа на социјалната заштита и надоместоците при мајчинство во Република Северна Македонија, затоа оваа година како надоврзување во рамки на активностите на мрежата ќе биде подготвена анализа за обврските кои што ги има државата во однос на директивата, ќе направи приказ на судската практика на судот на правдата и ќе бидат мапирани национални закони кои што треба да се хармонизираат со директивата на ЕУ. Пред креаторите на јавните политики, пред скоро време, представниците на мрежата изразија, ја потикна заедно со фондацијата и Лага Агролидерот Кривогаштани, потикна иницијатива заедничка за заштита од дискриминација и измени на законска рамка со цел жените, носители на земјоделски стопанства и регистрирани индивидуални земјоделки да се стекнат со право на платено породилно отсуство, што, со што во суштина, како што кажав, се заштитуваат од дискриминација. Исто така, ова ќе придонесе кон почитување на принципите на владење на право и на концептот на социјална држава и затоа е за нас од особена важност оваа иницијатива во која во суштина ќе се продискутира на крајот на оваа конференција. Со оваа иницијатива сметаме и затоа ја поддржуваме да ќе се исправи неправдата за 10.000 жени во репродуктивна возраст, потенцијални значи, кои што ќе стекнат право со за платено породилно одсуство. За крај, за да не должам многу, бидејќи е воведен дел, моето обраќање е, сакам да нагласам дека Фондацијата Отворено Обштество Македонија ќе продолжи да го поддржува граѓанското обштество, да се застапува за потполна родова еднаквост, да придонесува во решавање на проблемите поврзани со нееднаквоста и секако дискриминацијата, но и ќе дава придонес кон градењето на еднакво обштество. Ви благодарам и ви посакувам успешна конференција. А бидејќи веќе втор пат се гледаме, како што кажав на почетокот, за неполн еден месец, мислам дека ќе имаме квалитетна дебата со оглед на листата на присутни. Ви благодарам, Елена. Благодарам, Данче. Ја поканувам колешката Наташа Бошкова, правна експертка од Коалиција Маргини и Мрежата за заштита од дискриминација, да се обрати до присутните и да ги опиши клучните активности на кои што мрежата ќе се посвети во текот на оваа 2022 година. Повели, Наташа. Благодарам, Елена. Добар ден и од мене.
Како што наја велена, мојата улога денес е да на кратко ги презентирам активностите кои мрежата за заштита од дискриминација ќе ги спроведува во 2022 година, а тие значат продолжување на веќе започнати процеси за подобрување на законската рамка, политиките и праксата на институциите. Всушност мрежата е постои од 2010 година една од ретките неформални мрежи на граѓански организации што толку долго функционира активно и со својата работа влие на политиките, на праксата на институциите во однос на дискриминацијата, а со тоа и подобрување на положбата на одделни маргинализирани заедници. Предмет на работа на мрежата е унапредување на политиките, особено донесувањето на квалитетниот закон за спречување и заштита од дискриминација, но работиме и на усогласување на сите останати закони со овој закон. Во наш фокус е функционирањето на механизмите за заштита од дискриминација, особено на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, Народниот правобранител и судовите, како и спроведување на истражување и анализи и објавување на одите од овие документи до јавноста со цел да се промовира еднаквоста на маргинализираните заедници. Оваа година продолжуваме со остварување на нашите заложби, и продолжуваме да делуваме и во превенција, и во промоција и заштита од дискриминација на маргинализираните заедници преку серија на активности кои што, како што веќе напоменав, значат продолжување на она што е започнато една декада наназад и води кон создавање на едно поправедно општество за сите. Организациите членки оваа година ќе продолжат со обезбедување на правна помош на роми, жени жртви на насилство, сексуални работници, работнички, на луѓето кои употребуваат дроги, луѓето кои живеат со ХИВ, ЛГБТ и луѓето со попреченост и многу други групи кои традиционално се изложени на дискриминација и насилство. Преку обезбедувањето на правната помош ќе се идентификуваат случаи на дискриминација кои ќе се достават на разгледување до комисијата, до Народниот правобранител и на тој начин ќе придонесеме да ја збогатиме правната пракса за заштита од дискриминација. Секако позитивните одлуки на овие институции ќе ги искористиме за промоција на еднаквоста и превенција на дискриминација во идни случаи. Во моментот мрежата, со поддршка на мрежата се водат два судски случаи за заштита од дискриминација. Во текот на оваа година, доколку се идентификуваат случаи, ќе се побара судска заштита во дополнителни уште два случаи. Мрежата е посветена, значи покрај создавање на правна пракса за заштита од дискриминација и потикнување на механизмите за заштита од дискриминација да обезбедат соодветна заштита на граѓаните. Мрежата е посветена и на зајакнување на механизмите за заштита од дискриминација и тоа го прави не само преку поднесувањето на представки, туку и преку организирање на обуки за градење на капацитети на институциите да може да постапуваат во специфични случаи на дискриминација кога се засегнати правата на маргинализираните заедници. И оваа година мрежата ќе продолжи со обезбедување на обуки за Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, но и за Државниот инспекторат за труд како институција која покрај другите надлежности има обврски да ги штити работниците од дискриминација. Во 2021, значи минатата година, беше првпат формиран новиот состав на комисијата и всушност оваа година сакаме да направиме една анализа, мониторинг на досегашната работа на овој состав на комисијата за да видиме дали и до кој степен е постигнат напредок во со подобрената законска рамка, но и подобрениот нели професионален состав кој што го имаме од минатата година. Исто така предмет на интерес е и работата на Народниот правобранител. Мрежата во периодот 2010-2019 година подготви една анализа врз основа на мониторинг спроведен за работата на Народниот правобранител во областта на дискриминацијата, а во тековната година ќе спроведеме мониторинг на работата на Народниот правобранител од 2020 до денес, односно од кога беше избран новиот Народен правобранител па до тековната 2022 година. Преку овие извештаи всушност ќе се идентификуваат добрите пракси на институциите за заштита од дискриминација, предизвиците што ги имаат и како можат тие да се надминат и на тој начин да придонесеме кон зајакнување на нови институции да станат поефикасни во спроведувањето на своите надлежности, а кои што опфаќаат не само заштита, туку и промоција и превенција на дискриминација. Донесувањето на Законот за спречување и заштита од дискриминација беше клучен да се воспостави на сеопфатна законска рамка за да се заштитат граѓаните од дискриминација.
во случај да тие се изложени на дискриминаторско постапување од институциите или од трети лица. Но сепак праксата покажува дека одделни групи на граѓани се соочуваат со ситуации што произлегуваат од законски одредби, што ги ставаат во понеповолна положба од останатите. Данче веќе ги спомна, го спомна проблемот со земјоделките кои имаат законски проблем да остварат надоместок за породилно отсуство, со што се огромен број на жени засегнати со овој правен проблем. Па токму затоа во текот на следната година, односно во 2022 година, мрежата ќе спроведе низа на активности од застапување, подготовка на анализи, градење на капацитети на институции и организации, подготовка на предлог, измени на закон, се со цел да системски се надмине проблемот и земјоделките можат непречено да го остваруваат ова право. И за крај, во текот на работењето, мрежата постојано објавува информативни материјали со кои ја запознава јавноста со својата работа. Еве и денешниот настан е дел од овие активности кои значат презентација на наодите од анализите, од истражувањата, а од оваа година сите овие информации и материјали се достапни на веб страната на мрежата mzd.mk. Материјалите се достапни на македонски, англиски и албански. И оно што е важно дека веб страната на мрежата е една од ретките кои овозможуваат пристапи на лицата со оштетен вид. Ве поканувам сите да ја посетите подетално да се информирате за минатите, актуелните, тековните и идните активности на мрежата, но и да погледнете други материјали кои се важни за прашањето на еднаквост и недискриминација, а се произведени од домашни и меѓународни институции и организации. Ви благодарам. И благодарам, Наташа, за убавото образлагање и вовет. По завршувањето на овој дел, ќе пристапиме кон презентација на документот за јавни политики. Ќе замолам колешката Наташа да започне со своето образлагање. Повели, Наташа. Здраво и од мене. Само пред да започнам со презентација, би сакала да направам, да споделам всушност PowerPoint презентацијата што ја направив за да не биде полесно следењето на... Дали ја гледате презентацијата сите? Да. Да. Добро. Денес ми представува особено задоволство што имам прилика да разговарам на оваа значајна тема, односно допирната точка на дискриминацијата и работничките права како области. Изминатава година работев на овој документ за јавни политики заедно со Билјана Котевска како моја менторка која што ме водеше низ целокупниот процес и се убедов да го анализирам постапувањето на Државниот инспекторат за труд во остварувањето на својата улога како заштитник на работниците од дискриминација и негово постапување врз основа на Законот за спречување заштита од дискриминацијата. Овој документ за јавни политики цели да ги идентификува можните пречки на кои наидува Државниот инспекторат за труд во примената на Законот за спречување заштита од дискриминација и да понуди соодветно решение за нивно надминување. Намерата е преку овој документ да се идентификуваат недостатуците на клучниот заштитен механизам за работничките права при воспоставување соопфатен, ефективен и ефикасен систем на заштита од дискриминација, што се јавуваат како последица од непременувањето на Законот за спречување заштита од дискриминација. Овој преглед се подпира и на придонесот од вработените во Државниот инспекторат за труд, кои дадува своји ведувања на темата со одговарање на прашалник, посебно разделен за целите на документот, и со тоа помогна во формулирање на препораките. Документот накратко го опишува проблемот што се разработува, односно поставеноста на улогата на нашиот трудов, поставеноста и улогата на нашиот трудов инспекторат во областта на дискриминацијата на работа. Понатаму анализирана законската рамка со усврт на можните правни основи за утврдување обврска на инспекторатот за директна примена на Законот за спречување и заштита од дискриминација. Овој документ нуди анализа и аргументи поставени во три можни сценарија за кои ќе разговараме малку подоцна. Со прикажување на последиците и значењето за заштитата на работниците од дискриминација во зависност од тоа дали ќе се задржи
статусквото или ќе се променат околностите. Дискриминаторските практики и стереотипи понатаму влијаат врз најмаргинализираните групи во општеството и го попречуваат нивното учество на пазарот на трудот, дека структурните недостатоци се уште се забележуваат и на пазарот на трудот и оневозможуваат потенцијален раст и развој, констатираше Европската комисија во својот извештај за напредокот на Република Северна Македонија. Родовиот јас на пазарот на трудот во 2020 година се зголемил за 22,7% поени, што се должи на фактот дека поголем дел од жените во споредба со мажите биле исклучени од пазарот на трудот оваа година. Стапката на вработеност кај мажите, они од 20 до 64 години, во 2020 година изнесувала 68,9%, а кај жените 49%, што резултира со висок родов јас во вработеноста од 19,9% поени. Родовиот јас на пазарот на трудот, само една секунда, извинете. Меѓународната организација на трудот ги идентификува фундаменталните принципи и права во работата и како такви ги одредила правото на здружување и ефективното признавање на правото на колективно преговарање, елиминирањето на сите форми на принудна и задолжителна работа, укинување на детскиот труд и елиминирањето на дискриминацијата во областта на вработувањето и занимањето. Тргнувајќи од овие фундаментални принципи и права, на 8 конвенции Мутин препишува карактер на основни конвенции во трудовата сфера, што соодветно на предметот кој што го уредуваат. Дополнително Мутин позиционира трудовата инспекција во центарот на промовирањето и обезбедувањето достоинствени работни услови и безбедна работна средина, почитувањето на основните принципи на работа и заштитата на работничките права. Читани заедно, правилата на Меѓународната организација на трудот ја третираат дискриминацијата како повреда на работничките права и во нито еден момент не ја доведуваат во прашање улогата на трудовите инспекторати како заштитни механизми од дискриминација. Дотолку повеќе во насока на тоа дека МОД го препознава трудовиот инспекторат како примарен механизам за заштита од дискриминација, а дури потоа упатува на останатите заштитни механизми во рамки на домашните законодавства, говорат и текстовите на најновата конвенција број 190 од 2019 година за насилство и вознемирување на работа, незината придружна препорака број 206 и пропратните документи за нивно соодветно спроведување. Тука не би се задржала многу на сите овие документи во самиот документ за јавни политики кој што би ја замолила Елена да го прати во чет опцијата, да го прати линкот до документот, каде што можете да ги погледнете сите документи кои што се релевантни за тоа што го зборуваме денес. Нашиот трудов инспекторат е поставен во центарот на трудовото законодавство како примарен механизам за заштита на работничките права. Надлежностите на Државниот инспекторат за труд за постапување во случај на дискриминација се јасно и недвосмислено предвидени со домашното трудово законодавство. Во моментов ДИТ не го препознава Законот за спречување и заштита од дискриминација како закон кој треба да го применува секогаш кога работниците ќе пријават нееднаков третман на работа. Од тука во продолжение документот подетално ќе разгледа релевантната законска рамка, од каде што произлегуваат надлежностите на ДИТ за заштита од дискриминација. Доволно овде накратко да се напомена дека Законот за работните односи е генерален закон во областта на трудот и содржи низ одредби за заштита од дискриминација, а Државниот инспекторат за труд е органот кој што врши надзор над неговата примена. Од друга страна, Законот за спречување и заштита од дискриминација е генерален закон во областта на еднаквоста и недискриминацијата. Овој закон се применува од страна на сите државни органи, органи на единиците на локалната самоуправа, правни лица со јавни овластувања и сите други правни и физички лица во областта на работата и работните односи. Ова значи дека Законот за спречување и заштита од дискриминација представува специјален закон за заштита од дискриминација во работата и работните односи и како таков Државниот инспекторат за труд треба да го применува при остварување на својата функција. Сепак, овој заштитен механизам за работниците во практиката не ја остварува својата улога на оние работници кои што се јавуваат како жртви на нееднаков третман на работното место. Затоа овој документ ќе ги разгледа трите можни сценарија кои што претходно ги споменав. Тоа е
првата сценарија, односно Државниот инспекторат за труд, кој што во моментов не постапува согласно своите надлежности и не ги штити работниците од дискриминација. Второто сценарија е сценаријото каде што трудовиот инспекторат има овластување да постапува согласно законот за спречување и заштита од дискриминација. И третото сценарија е посебно деление во Државниот инспекторат за труд, специализирано за спречување и заштита од дискриминација. И сите овие ги разгледаме подетално малку подоцна, односно со тоа какви последици би предизвикала, односно кои се недостатуците на сите сценарија, кои се предностите и кое би било најдоброто решение. Во моментов, овластувањето за постапување на Државниот инспекторат за труд произлегуваат од Законот за инспекцијата на трудот, кој го предвидува како независно тело и орган во состав на Министерството за труд и социјална политика. ДИЦ е директно надлежен за надзор над примената на неколку закони во областта на работните односи, меѓу кои Законот за работните односи и Законот за вознемирување на работното место. Од друга страна, антидискриминацијското законодавство во државата е првенствено кодификувано со Законот за спречување и заштита од дискриминација, кој покрај тоа што предвидува надлежности за постапување на ДИЦ, експлицитно не го споменува овој орган. Државниот инспекторат за труд е највидливиот, потому и најчесто користениот механизам за институционална заштита на работничките права. Ова е потврдено и во областта на заштитата од дискриминација. Тука зема предвид едно истражување кое што е спроведено баш за ова прашање, каде што испитаниците најчесто го посочуваат во трудовиот инспекторат како институција која би, во која би можела да пријават дискриминација на работното место. Податоците говорат за тоа дека работниците најчесто се соочуваат со дискриминација при вработувањето, а како најчесто дискриминаторски основи се посочени возраста, родот и политичката определба. Работничките ја препознаваат дискриминацијата во прашањата за нивни планови за деца, нееднаквото плаќање за еднаква работа и нееднаквите можности за напредување. Сепак, според ово истражување кое што го користав, високи 85% не ја пријавиле дискриминацијата пред нито една од надлежните институции, само 5% ја контактирала со Државниот инспекторат за труд. 9 од вкупно 14 учесници одговорила за реакцијата на властите, меѓутоа посочила дека властите ги слушала, но не можела да сторат ништо. Она што тука се наметнува како проблем за работниците кои сметаат дека се жртви на нееднаков третман е тоа што и покрие високата стапка на дискриминација во работните односи, случаите не се пријавуваат кај примарно идентификуваниот заштитен механизам Државниот инспекторат за труд. Една можна причина за ова е тоа што ДИТ не ја разгледува дискриминацијата како своевидна повреда на работничките права и не постапува по овие видови претставки. Трудовиот инспекторат постапува во случај на повреда на правата од работен однос, но не ги адресира дискриминаторските елементи. Така, например, имавме еден случај каде што бремена работничка на која незаконито е бил прекинат работниот однос за време на боледување, беше поварено да биде спроведен вонреден инспекцијски надзор, по кој што донел одлука со која го укинал решението за прекин на работниот однос и му наложил на работодавачот да ја врати работничката на работа. Меѓутоа, во овој случај, трудовиот инспекторат воопшто не посветил внимание и не го потенцирал дискриминаторскиот елемент во случајот, занемарувајќи ја посебната заштита на бремените работнички загарантирана со Законот за работните односи и со Законот за спречување заштита од дискриминација. Неевидентирањето на ваквите повреди како дискриминација на работното место значи дека нема соодветна статистика за случаите на дискриминација при работа во нашата држава, а оттука не може ни да се забележат трендовите на дискриминација во оваа област и да се преземат активности за незино превенирање засновани врз конкретни податоци од практиката. Во оваа насока се наметнува потребата од краток преглед на организацијската поставеност на инспекторатот, неговите капацитети, ресурси и обемноста на работата на ова тело. Според правилникот за систематизација на работните места во Државниот инспекторат за труд, два сектори се значени за инспекцијскиот надзор, и тоа секторот за инспекцијски надзор од областта на работните односи и секторот за инспекцијски надзор од областта на безбедност и здравје при работа. Според правилникот, во моментов, како работни задачи на кое било работно место во рамки на инспекторатот, вклучително и во овие два сектори, препознавањето, спречувањето и заштитата од дискриминација не се експлицитно спомнати.
Годишните планови за работа, за работа на Државниот инспекторат за труд даваат една поширока слика за обемноста на, на работата на инспекторатот и неговите капацитети. Според пресметките за минатата година, еден инспектор треба да спроведе приближно 188 надзори, односно еден инспектор би требало да врши најмалку по 1,3 инспекциски надзори секој работен ден во годината. Во услови кога еден инспектор е толку оптоварен на дневно ниво, нема капацитети да ги испроцесира случаите на дискриминација. Дополнително, доколку работата на инспекторите за спроведување надзори според овие предвидени бројки се остварува секој работен ден во годината, несумнено произлегува дека инспекторите немаат, дека на инспекторите не им преостанува дополнително време во рамки на работниот ден за посетување обуки и дополнително стручно осposobување во областа на дискриминација. Утука кога заедно се разгледуваат организацијската поставеност, распределувањето на ресурсите и обемноста на работата во услови на недостаток на човечки капацитети за спроведување на надзорите, се наметнува дилемата дали инспекторатот во оваа форма е соодветен за спроведување и следење на политиките за еднаквост. Фактот дека Законот за спречување и заштита од дискриминација воопшто не е препознан во годишниот план за работа како закон кој што ти треба да го применува во својата работа, придонесува за ситуација во која третирање на феноменот со дискриминацијата не е можно или пак не е можно да се реализира на ефективен начин. Што се однесува на законската рамка во однос на Државниот инспекторат за труд и неговите надлежности и како стигнав до тоа дека Државниот инспекторат за труд треба да го применува Законот за спречување и заштита од дискриминација кога постапува по претставки, ќе се обидам да бидам кратка. Два закони го уредуваат работењето на нашиот трудовен инспекторат. Тоа е Законот за инспекцијскиот надзор како лекс генералис и Законот за инспекција на трудот како лекс специјалис. Понатаму надлежностите на инспекторатот се доуредени со законите во областа на работата, вработувањето, заштитата при работа, а како што ќе представам и во овој дел и во областа на заштитата од дискриминација. Пишувајќи кој документот се фокусира само на два закони, тоа се Законот за работните односи и Законот за заштита и спречување од дискриминација. Иако текстовите на овие два закони во документот се представени во посебни делови, сепак само заедното, заемното и испреплетено читање на нивните одредби ја разјаснува надлежноста на ДИЦ за ефективна заштита на работниците од дискриминација. Начелата на инспекцијскиот надзор се значени затоа што од нив произлегува дел од надлежноста на ДИД во постапките за спречување и заштита од дискриминација на работниците. Во вршење на инспекцијскиот надзор, инспекторот е должен да обезбеди заштита на јавниот интерес. Едно од основните начела на инспекцијскиот надзор е и неговата превентивна функција. Имајќи го предвид значењето на еднаквост и дискриминацијата како прашање од јавен интерес, ова значи дека Државниот инспекторат за труд има обврска да им обезбеди на работниците соодветна заштита од дискриминација секогаш кога тие ќе се соочат со оваа повреда на нивните права од работен однос. Дополнително, ефективната заштита од дискриминација подразбира преземање активности за превенирање и спречување на оваа појава во областа на работата, па доследно почитувајќи го началото на превенција, ДИТ има обврска да действува и на ова поле. Државниот инспекторат за труд врши надзор над примената на целокупното трудово законодавство и релевантните прописи. Негова цел е превентивно делување или преземање мерки за спречување или отстранување на последиците врз заштитените добра, права или интереси, како и изракување на инспекцијски мерки за отстранување на утврдените неправилности и недостатоци. Од овие одредби директно потекнува на произлегува надлежноста на ДИД да ги штити работниците секогаш кога нивните права се прекршуваат, дури во случај кога станува збор за претрпана дискриминација. Ова значи дека кога работничка или работник се јавува како жртва на нееднаков третман, ДИД е должен да преземе мерки за отстранување на последиците од дискриминаторските действија. Со оглед на тоа што секое физичко или правно лице може да поднесе инициатива за вонреден инспекцијски надзор, граѓаните најчесто го користат овој институционален механизам кога сметаат дека нивните права се прекршени спротивно на законите или другите прописи. Итно остануваа постапка која се спроведува веднаш, кратките рокови за известување на подносителот за резултатите од надзорот и тоа што нејзиното спроведување е бесплатно за работниците, се најзначајните фактори кои придонесуваат овој механизам да се користи во голема мера.
Поредено со системската недостапност на судовите поради скапите и долги постапки, ваквата процедурална поставеност на ДИД во теорија го прави механизам најсоодветен за заштита на од дискриминација на работниците. Согласно Законот за инспекција на трудот, инспекторот е должен да го земе во постапка секое усмено или писмено барање на работникот заради остварување, односно заштита на правата од работниот однос и заштита при работа. Ова значи дека кога работникот се јавува како жртва на нееднаков третман на работа и заради соодветна заштита од дискриминација побара трудовиот инспекторат да спроведе надзор, ДИД има законска обврска тоа да го стори. Дополнително оваа теза е зајакната од фактот што инспекторска заштита може да побараат и лицата пријавени на јавен оглас заради вработување, доколку се има предвид дека кандидатите за вработување најчесто сметаат дека била дискриминирани при изборот. Законот за работните односи содржи клаузу со која се забранува дискриминацијата врз барателите на работа или врз работниците по која била основа во врска со сите аспекти од работата. Рамката на дискриминаторски основи е потесно поставена од она во Законот за спречување и заштита од дискриминација и неопходно е нејзино проширување и согласување со овој закон, но ова не представува пречка за утврдување дискриминација врз која било основа, затоа што во овој случај би се применувало специјалниот закон, односно Законот за спречување и заштита од дискриминација, кој содржи поповолни права за работниците. Надлежноста на ДИД да го применува Законот за спречување и заштита од дискриминација како специјален закон во областта на работата и работните односи, секогаш кога врши инспекциски надзори по поднесени барања за заштита, се изведува од одредбата во Законот за работни односи за должноста за почитување на другите прописи и примена на одредбите од други закони при вработувањето и за целото време трајање на работниот однос. При тоа изречно е предвидено дека за работникот може да бидат утврдени поповолни права од оние определени со законот и во оваа смисла, освен што содржи пошироко и отворена листа на дискриминаторски односи, Законот за спречување и заштита од дискриминација содржи и поцелисходни и пошироки дефиниции на видовите на дискриминација и ги предвидува и забранува различните облици во кои може да се јави нееднаквиот третман на работа. Дотолку повеќе, например, само Законот за спречување заштита од дискриминација во моментот го дефинира оневозможувањето на соодветно приспособување како дискриминација. Вакви одредби недостасуваат во Законот за работните односи и во Законот за вработување на инвалидни лица. Понатаму Законот за работни односи содржи одредби со кои се забрануваат и вознамерувањето, половото вознамерување, психичкото вознамерување, мобингот и изречно предвидено дека овие облици представуваат дискриминација. Морам тука да напоменам дека Законот за работните односи го користи терминот полово вознамерување, оттаму потребно е во најкос можен рок тоа да се замени со терминот сексуално вознамерување како обврска за усогласување со антидискриминацијското законодавство во државата, на прво место со Законот за спречување и заштита од дискриминација. Тука исто така ни е битно и накратко да споменеме дека мобингот како дискриминаторска појава е посебно уреден со специјален закон, Законот за заштита од вознемирување на работното место, а за надзор на неговата примена е надлежен Државниот инспекторат за труд. Значи, ова е само едно зајакнување на тезата дека Државниот инспекторат за труд треба да го применува Законот за спречување и заштита од дискриминација, заради тоа што доколку трудовиот инспекторат е надлежен за постапување во случај на вознемирување на работно место, што представува дискриминација, е надлежен да постапува и во сите останати случаи на дискриминација врз која било основа. Во однос на товарот на докажување во постапки за дискриминација, например, за разлика од Законот за работните односи, каде што е предвиден исклучок, Законот за спречување и заштита од дискриминација е дециден дека товарот на докажување паѓа на страната на сторителот на дискриминацијата. Примената на товарот на докажување согласно овој закон, како одредба што предвидува поповолни права за работниците, представува мушна значајан джекор кон се упатна и ефективна заштита на работниците од дискриминација. Сега доаѓаме до самиот закон за спречување и заштита од дискриминација и ќе видиме како, односно од каде произлегува надлежноста на ДИД да постапува во вакви постапки, значи кога работник е пријави да каже жртва на дискриминација. Таа одредба е содржана во членот 3 од Законот за спречување и заштита од дискриминација, каде што се уредува примената на законот.
Именно овој закон се однесува на сите физички и правни лица, се применува од страна на сите државни органи, органите на единиците на локалната самоуправа, правните лица со јавни овластувања и сите други правни физички лица. Понатаму одредбата израчно ги предвидува и областите во кои законот се применува. Прва е областта од работата и работните односи. Дотолку повеќе законот предвидува и обврска за субјектите на кои се протега неговата примена да преземат мерки или действија за промоција и унапредување на еднаквоста и превенција од дискриминација. Исто така ги задолжува сите субјекти да прибираат, да евидентираат и да обработуваат податоци, да ги прикажуваат овие податоци според дискриминаторските основи релевантни во областа, а се со цел нели промоција и унапредување на еднаквоста и превенција од дискриминација. Во практика ова значи дека ДИТ како државен орган надлежен за действување во областа на работата и работните односи има обврска да го применува законот за спречување и заштита од дискриминација. Тоа што овој закон експлицитно не го предвидува Државниот инспекторат за труд како орган што врши инспекциски надзор над неговата примена, не значи дека ДИТ не е должен да го применува овој закон во својата работа. ДИТ може да го користи законот секогаш кога постапува побарања за спроведување инспекциски надзори на другите закони за кои што е надлежен, особено на законот за работните односи, и тоа во областите каде што овие закони се испрекласуваат. Па така секогаш кога ДИТ ке добие представка за заштита на работник кој трпи дискриминација на работа, може и треба да го применува законот за спречување и заштита од дискриминација како специјален закон во областа што предвидува поповолни права за работникот од оние утврдени во ЗРО. Од тука законот за спречување и заштита од дискриминација представува клучна помошна алатка за трудовиот инспекторат во вршењето на инспекциските надзори. Стигнуваме до сценаријата, односно да видиме што би се случило доколку ситуацијата остане иста, што би се случило и какви предупредки би имале доколку се променат околностите. Па така, првото сценарио е задржување на статус квото, односно ова сценарио ја представува моменталната ситуација и разведува какви последици за работниците ќе предизвика задржување на статус квото. Во моментов Државниот инспекторат за труд смета дека нема надлежност да го применува законот за спречување заштита од дискриминација кога постапува по представки на работниците. Ефективната заштита која им е овозможена на овој начин најдобро може да се представи преку конкретен пример, што ќе се случи на пример доколку еден работник или кандидат за вработување со телесна попреченост кој се движи со помошна количка поднесе барање за спроведување во одреден инспекциски надзор поради тоа што работодавачот нема соодветна рампа или лифт до своите работни простори. Дали Државниот инспекторат за труд тука ќе постапува по оваа представка или ќе се изјасни како ненадлежен, доколку постапува каква повреда на право од работен однос ќе утврди, доколку се изјасни како ненадлежен, дали трудовиот инспекторат ќе го препрати работникот, односно кандидатот во комисијата за спречување заштита од дискриминација и со тоа непотребно ќе одолговлечи постапката за негова заштита и покрај тоа што брзо и лесно може да го реши проблемот. На овој начин одвраќањето на работниците кои се обраќаат до трудовиот инспекторат за заштита на нивните права во случајот со заштита од дискриминација и препраќање во други институции ги обесхрабрува работниците од пријавување на ваквите случаи. Доколку се задржи статус во ситуацијата, односно при непроменети околности, работниците ќе бидат оставени без највидливиот заштитен механизам кој поради лесната и бесплатна постапка и на најдостапна. Тие ќе бидат принудени да ги користат само останатите механизми кои не нудат сеопфатна заштита. Второто сценарио е трудов инспекторат кој што го применува законот за спречување заштита од дискриминација. Ова сценарио покажува како директната примена на законот од страна на трудовиот инспекторат придонесува кон спречување заштита од дискриминација врз работниците. Постапеноста на законот за спречување и заштита од дискриминација во нашиот правен систем укажува на тоа дека овој закон представува специјален закон за заштита од дискриминација во работата и работните односи, кој ти треба да го применува во своето работење. Како што напоменавме, надлежноста за примена на овој закон е утврдена со членот 3 од самиот закон за спречување и заштита од дискриминација и на неговите надлежности и можности се прошируваат со врската за действување во насока на промоција и унапредување на еднаквост и превенција на дискриминација. Во ова сценарио имаме обучени кадри во рамки на инспекторатот за препознавање, за превенција и за заштита од дискриминација во работниците, што пак ќе доведе до намалување на оваа појава во областа на работата и работните односи.
довербата на работниците во овој заштитен механизам ќе се зајакне, а со тоа ќе се зголемат и пријавите за дискриминација и нееднаквост на работното место. Со примање, соодветно процесирање, евидентирање и постапување по претставки за сторена дискриминација врз работниците, трудовиот инспекторат ќе може да води соодветна статистика за случаите на дискриминација, за дискриминација при работа во нашата држава и врз основа на евидентираните податоци од практиката ќе се забележат трендовите на дискриминација и повредите на правото на еднаков третман со кои се соочуваат работниците, за потоа да може да се конструираат соодветни активности за нивно соодветно превенирање и промовирање на принципот на еднаквост. На овој начин ќе се подигне и свеста на работниците за нивните права, но и за достапната и остварлива заштита во случај на евентуални прекршувања. Третото сценарио е формирање на специализирано одделение за спречување заштита од дискриминација во рамки на Државниот инспекторат за трудот. Ова специализирано одделение би било составено од стручен кадар обучен за домашното антидискриминацијско законодавство, меѓународните прописи од оваа област и нивната поврзаност и преплетеност со претходното законодавство. Вака поставено, вработените во оваа одделение би постапувале единствено по претставки што се однесуваат на дискриминација во работниците и би воделе соодветна статистика за овој случај, што потоа ќе пренесат при изготвување на стратешките документи и годишните планови за работа на трудовиот инспекторат. Сепак, можниот недостаток на понудиното решение во оваа сценарија се недоволните ресурси со кои располага трудовиот инспекторат и недостатокот на стручен кадар со специфично познавање на област. Имаме до заклучоците од наводите кои што до сега ги изложив. Па така, кога станува збор за дискриминацијата на работното место, слабостите на Државниот инспекторат за труд може да се идентификуваат на две нивоа. Еден дел од овие слабости произлегува од тесното толкување на антидискриминацијската и трудовата регулатива и сваќањето за нив како две одвоени и неспоиви области, што резултира со непостапување на Државниот инспекторат за труд во случај на дискриминација. Второто ниво ги опфаќа проблемите кои произлегуваат од организацијската поставеност на трудовиот инспекторат, од недоволните и несоодветните капацитети со кои располага ова тело, а точката на спојување на идентификуваните слабости се наоѓа во недоволната стручност и малите ресурси на Државниот инспекторат за труд, што влијае на тесното сваќање на антидискриминацијското законодавство и отпорот тоа директно да се применува од страна на инспекторите. Секако од овие заклучоци и од целокупниот процес нели на напишување на овој документ неизбежно произлегува и препораките кои што со кои што може да се подобри целата оваа ситуација, односно да се возможи ефективна заштита од дискриминација на работниците од страна на Државниот инспекторат за труд. Препораките ги поделив на неколку делови, односно препораки кои што се однесуваат до Државниот инспекторат за труд, препораки кои се однесуваат до законодавната власт и препораки кои се однесуваат до извршната власт и останатите чинители. Така, например, Државниот инспекторат за труд би требало, кога постапува по представки за дискриминација на работното место, широко и интерсекцијски да ги чита и применува антидискриминацијското и трудовото законодавство. Потребно е спроведување на редовни обуки и едукации за вработените во Државниот инспекторат за труд, за препознавање, за спречување и заштита од дискриминација, како и обуки за законот за спречување и заштита од дискриминација и надлежностите кои што овој закон ги предвидува за инспекторатот. Покрај интерни обуки, овие обуки може да бидат одржани од надворешни експерти, како што се и членовите на Комисијата за спречување заштита од дискриминација, на владини организации кои што работат на ова поле и така натаму. Понатаму потребно е подобрување во собирањето податоци, водењето евиденција и статистика на примените представки, преземените инспекцијски надзори, изречените дисциплински мерки, дополнително ваквиот начин на водење статистика, подразбери и применување на родово-трансформативен пристап, односно неопходно е водење на родово-разделена статистика на сите податоци. Уште една препорака е анализирање на податоците за случаите на дискриминација врз работниците и врз основа на тоа да се достават соодветни предлози во процесот на изработка на годишниот план за работа на инспекторатот, како и потребно е да се остварува континуирана соработка преку редовни и адхок средби
со Комисијата за спречување заштита од дискриминација и други релевантни чинители, каде што ќе бидат споделувани или позитивни практики од надлежните институции за заштита на дискриминација од на работниците. Заштита од дискриминација на работниците. До законодавната власт препораките се парламентарните представници да побарат зголемување на буџетот за Државниот инспекторат за труд, соодветно на нивните потреби за зголемување на капацитетите и ресурсите, собранието да ја започне собраниската процедура да го усвои новиот закон за работните односи во најскоро време, собранието да ја започне собраниската процедура за усвојување на новиот закон за спречување заштита од вознемирување на работа и да се ратификува во најскоро можно време Конвенцијата број 190 од 2019 година на МОТ за насилство и вознемирување на работа. Она што е битно за извршната власт и за останатите чинители е, например, владата да предвиди во Националната стратегија за еднаквост и недискриминација за 2022 до 2026 година активности во насока на досадна примена на антидискриминацијското законодавство од страна на ДИТ во својот делокруг на работа. Понатаму потребна е работната група за работа на новиот закон за работните односи да ги усогласи сите одредби кои што регулираат заштитата од дискриминација во овој закон со одредбите на законот за спречување заштита од дискриминација. Потребна е кога ќе се работната група која што работи на текстот за на новиот закон за спречување заштита од вознемирување на работа, изготви онаков текст кој што ќе биде во согласност со меѓународните и европските стандарди, како и вознамирувањето да биде експлицитно признаено како дискриминација, достатно почитувајќи Конвенцијата број 190 на МОТ. Исто така, потребно е и активно вклучување на Академијата за судии и јавни обвинители во обуките за Државниот инспекторат за труд, поради тоа што одредени судии, например, може да дадат значителен придонес при своето практично искуство во одлучување по предмети за заштита од дискриминација и нивната поврзаност со работничките права. Јас тука завршувам со мојата презентација. Мислам дека според агендата не е предвидено прашање и дискусија во овој момент, меѓутоа останувам до крајот на конференцијата, каде што ќе има нели простор за прашања и коментари, па би одговорила тогаш доколку некој сака нешто да продискутираме во однос на документот. Ви благодарам многу. И благодарам, Наташа, за ова детално исцрпно излагање и презентација. Во интерес на времето ќе ги проследиме следните дискусии и панели, па на крајот ќе оставиме простор за прашања и слично од оние кои што се вклучени на настанот. Секако во меѓувреме, додека трае настанот, може да го запише и своето прашање во чат дело, така што за кои да имате, можете да пишувате во чат, па ќе ги прочитаме. Јас сега ја предавам палката на мојата колешка Ева, со започнуваме со првиот панел. Повели Ева. Благодарам, Ирана. Најпрво, добар ден на сите. Моето име е Ева Спасевска. Пред да започнеме, би се заблагодарила на сите кои што го одвоите вашето време и присуствувате на денешната почетна конференција на Мрежата за заштита од дискриминација. Би сакала само да напоменам дека со оглед на тоа што настанот е временски ограничен, говорниците би имале простор од прилика 5 до 7 минути за искажување на ставовите. Пред да преминеме на делот со дискусија, би сакала и накратко да дадам вовед во тематиката. Мрежата за заштита од дискриминација активно зема учество во напредувањето на еднаквоста и недискриминацијата во нашето општество, така што од една страна директно учество во решавањето на проблемите со кои што се соочуваат дискриминираните лица, особено во делот на маргинализираните групи, а од друга страна пак врши постојан мониторинг на надлежните институции, правосудните органи и телата за еднаквост. Народниот правобранител е независен орган, чии што властувања се протегаат во сферата на заштитата на правата на граѓаните и како една од основните цели се појавува токму преземањето на акции и мерки за заштита на принципот на недискриминација. Мрежата за заштита од дискриминација има веќе воспоставена соработка со канцеларијата на Народниот правобранител, но секако се надеваме и на уште поактивна и прогресивна соработка. На крајот на 2020 година е избран нов народен правобранител, така што начинот на спроведување на процесот на избор на истиот беше детално следен од страна на мрежата и за истото изработен извештај кој може да се најде и на веб страната на мрежата за заштита од дискриминација. Покрај ова, врз основа на спроведените анализи на наблюдувањето на целокупната работа на народниот правобранител, како што претходно спомена колешката Наташа, во периодот од 2010 до 2019 година
Мрежата за заштита од дискриминација има подготвено и објавено и извештај од набљудувањето на работата со фокус на спречувањето и заштитата од дискриминацијата, за што подоцна подетелни информации ќе даде колешката Маргарита Глигуровска од ХОПС. Јас најпрво би сакала да му дадам збор на присутниот представник од канцеларијата на Народниот правобранител, односно господинот Маријан Понавик, и би сакала со оглед на тоа што измината една година од поставувањето на нов омбудсман, накратко да ни дадат информации во поглед на тоа дали има зголемување на обемот на работата, дали има некои поголеми промени во поглед на истото, како и со кои проблеми најчесто се случува канцеларијата на Народниот правобранител и кои смитате дека се решенијата за таквите проблеми доколку истите постојат. Дали ме слуша господинот Маријан? Да, се слушаме? Да, ме слушаме. Благодарам на поканата. Од име на институцијата Народен правобранител, би сакал да ви поздравам сите учесници на оваа онлайн конференција и воеднин посакувам успешна работа на носителите на проектот од мрежата со цел да изготват извештај за нашата работа, кој ќе биде навистина објективен и заснован врз база на факти и статистика кои се темелат на нашата секојдневна работа. Ова го напоменувам, бидејќи предходниот промовиран извештај, чинам пред две години скоро беше, кој го изготви мрежата за заштита од дискриминација, воедно беше публикуван и презентиран од ваша страна, имаше повеќе недоследности, факти кои не одразуваа реалната состојба. Меѓутоа, тука не се впуштивме ние во некоја преписка со вас, дали е тоа вистина или не е вистина, останува на јавноста да цени за тие извештаи и податоци. Поради краткото време на излагање, ќе се задржам само на определени прашања кои ги нотиравте во поканата за оваа конференција. И со оглед на тоа што првиот закон за народен правобранител е донесен уште во 1997 година, сметам дека нема потреба за наше некое детално излагање и представување. Освен да напоменам дека во текот на последните неколку години направени се неколку измени на референтниот закон, така што надлежноста на Народниот правобранител проширена во властите на Националниот превентивен механизам, формиране одел за кој работи како пријател на судот, со механизмот за граѓанска контрола, тука и одделот за национален известувач за трговија со луѓе и илегална миграција, како и со проширена надлежност на одделот за заштита на правата на децата и на лицата со попреченост. Што се однесува до напомената во представувањето на оваа конференција, каде што наведувате и во поканата беше тоа нотирано, дали овие независни тела, Народниот правобранител, во секој случај да ви кажам дека не е тело за еднакост, туку е институција која ги штити човековите слободи и права, ги спроведуваат препораките на невладиниот сектор во нивното работење. Морам да напоменам дека ние, односно Народниот правобранител, постапува исклучиво врз основ на Устав на Република Македонија, Законот за Народниот правобранител и Деловникот на Народниот правобранител, како и врз основ на одредени релевантни меѓународни документи и препораки данени од меѓународни тела и организации кои постапуваат во сферата на човековите слободи и права, како и во областта на дискриминацијата. Да не ме сватите погрешно, на невладиниот сектор треба да биде коректив на сите погрешни политики кои се спроведуваат од органите на власта и независните институции и тела, но секако дека тој не може да биде креатор на работењето на Народниот правобранител, бидејќи со пуштање оваква дискусија би се оспорила неговата независност и професионалност при заштита на граѓанските права, што е основна наша надлежност.
Во однос на прашањето за тоа во колкава мера имплементацијата на меѓународните конвенции, тоа беше споменато исто во поканата, на меѓународните конвенции од страна на државните институции, другите надлежни институции кои што треба да постапуваат по нив, мораме да кажеме дека тука како држава сме на многу ниско ниво, што е поразително на секој план. Во негативен контекст би го истакнал постапувањето на институциите во заштита на правата на лицата со попреченост, заштитата од дискриминација, заштита на правата на децата и многу други области во кои ние постапуваме и ги имаме овие сознанија и сме правеле повеќе истражувања за кои има посебни извештаи на Народниот правобранител. Што се однесува до овој период кој што вие планирате да го мониторирате во овој период 2020-2021, новиот правобранител е дојден на почетокот крај на 2020-2021, претходно беше претходниот правобранител, се поклопи со овие 2020-2021 кои се од интерес, тука би нешто би се задржало околу предизвиците во делот на заштита од дискриминација, односно број на предмети кои што се доставени до Народниот правобранител, во кој одел, по кои основи се истите, така да овие податоци може да ви бидат и проследени во однос на за понатамошно креирање на споменатиот извештај. Така би напомнал дека 2020 година во област на заштита од дискриминација и соодветна и правична застапеност имаме 62 представки, што е приближно еквивалентен број на 2019 година, кога до нас беа доставени 60 представки. Во текот на 2020 година најзастапени се представки кои се однесуваат на дискриминација во работен однос, односно дел од представки се однесуваат на вознемирување на работното место или познато како мобинг. Од нив 14 представки се однесуваат на мобинг, пошто следуваат 9 представки кои се однесуваат на дискриминација поради непочитување на началото на соодветна и правична застапеност, додека останатите се по некој друг законски основ. Потребно да истакнеме дека од почеток на 20-та година Народниот правобранител ја води и статистиката согласно насоките кои се дадени во членот 3, чинам беше став 4, и член 5 од Закон за спречување и заштита од дискриминација, со што поделбата на предметите е извршена по области, како што е во членот 3, и по основи, како што е во самиот член 5. Во овој контекст наведувам дека 37 представки во 20-та година се заведени во областа на работа и работни односи. Дека 9 од нив се во областа на образование, наука и спорт, 8 се во областа на пристап до добра и услуги, 4 во областа на правосудството и управата. Во текот на 21 година до Народниот правобранител беа доставени 43 представки, што е скоро една третина помалку од 20-та година, кога ви имаше 62, како што напоменав. Мора да спомен дека одделот за заштита од дискриминација постапуваше по неколку 4 или 5 представки кои се од областа на детски права, меѓутоа истите се однесуваат на сторена дискриминација кон децата по одреден законски основ. Од скупниот број представки, 7 се поведени по собствена иницијатива, согласно член 13 став 3 од Законот за Народниот правобранител, пред се поради одредени законски действија предвземени од единици на локална самоуправа, како и подобиени сознанија преку јавни медиуми. Согласно Закон за спречување и заштита од дискриминација, пристигнатите представки и оние кои беа отворени по собствена иницијатива, поделени се во областа работа и работни односи, околу 22 представки, пристап до добра и услуги 6 представки, правосудство и управа 4, домување 4,
образование, наука и спорт 3, социјална сигурност 1, јавно информирање медиуми 1, додека останати да се заведени во некоја друга законска област. Според со оваа статистика за 2021 година, најголем број од представките се однесува во областа работа и работни односи 22, од кои 7 се за вознемирување на работно место, мобинг, 4 представки за повреда на чело на соодветна и правична застапеност, 3 се за дискриминација по основа на образование, додека другите по една од прилика се по некој друг законски основ. Како најчест законски основ за дискриминација во представките поднесени, подносителите ја наведуваат дискриминацијата по национална и етничка основа во 21 година, и тоа во 11 од нив, во 6 представки основа на дискриминација во образование, во 3 е наведена дискриминација по основа на здравствена состојба, во 2 е основот на наведена дискриминацијата по основ на јазик и употребата на јазик, а во останатите представки е некој друг основ од членот 5 од законот. Да? Во интерес на времето ќе ве замолам, дали би можеле малку да ни осврнете на тоа со какви проблеми се случува најчесто канцеларијата на Народниот правобранител? Во однос на проблемите, значи некои големи проблеми немаме, сем тоа што тука ќе потребно е менеджментот да го прашате зашто е ваква состојбата. Одделот за заштита од дискриминација, викаме оддел, е 9 години со еден човек, значи јас сум сам тука. Така што ги покривам сите потреби на овој одел, тоа се однесува предметно постапување, одговарање на прашалници, учество во работни групи, учество на конференции, прегледување на регулатива, давање на коментари, предлози, мислења, препораки, значи се она што е во опис и попис на работа на овој одел. Зашто не е појачано делинијето со, има уште 2 или 3 позиции по новата систематизација, тоа мора да го каже некој друг. Јас не можам да кажам зашто, дали смета дека сум се возможен или е доволно со еден човек да постапува делинијето. Ова е, сум го истакнал и пред многу меѓународни институции и тела кои што правеле истражување кај нас, меѓутоа, тоа останало така. Проблем, тоа е еден проблем. Проблем или предизвик за да се надминат одредени состојби е исто и објективната потреба од измена постојниот закон, значи во глобала целиот треба да се менува, особено на да се смени и статусот на вработените, бидејќи ние одамна фигурираме како административни службеници, додека со одредени измени во изминатите години нашата, да кажам условно, позиција е сменета, така да сега сме нит по тој закон, нит по закон за работни односи, односно нит риба, нит девојка. Одредени акти се носят од страна на Народниот правобранител, а се гласат од страна на Собранијето, што во изминатиот период не беше така, додека бевме класично или државни службеници, односно административни службеници подосна, така да овде ќе треба да се направат големи напори за да се надминат одредени состојби, со што ќе се зголеми и независноста на Народниот правобранител во однос на постапувањето и во однос на креирањето на политики. Пред се од отргнување од извршната власт, која што знаеме дека длабоко допира секаде каде што може, дали е тоа во однос на финансирање, дали е тоа во однос на наметнување на одредени правила,
преку одредени акти и норми кои што таа извршната власт ги носи. Тоа го знае и тој проблем го има и комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Меѓутоа тоа ќе треба и вие како невладен сектор може би да го истакнете, бидејќи имате можност за поголема слобода на говор отколку што ја мене како независни институции тела. Инаку што се однесува до темата што е наметната и во самиот панел, соработка, што се однесува до соработката меѓу невладиниот сектор и народниот правобранител, сметам дека во текот на овој период таа варирала во правец на топло-ладно. Тука пред се зависи од менеджментот, кај кажам, кај нас се one man show, односно правобранителот е тој кој што управува со народниот правобранител и тој и крие главните политики и односи со останатите. Во изминатиот период беа подпишани повеќе меморандуми за соработка меѓу народниот правобранител и невладини организации, но морам искрено да наведам дека некоја подлабока соработка не е остварена, сем во одредени истражувања кои беа заеднички спроведени за потребите на народниот правобранител на база на прибирање податоци по тоа изготвување на одредени извештаи. Особено ова можам да го напоменам во мојата област на која јас работам. Како може да заживи евентуално соработката меѓу вас како невладен сектор и народниот правобранител? Моје размислување е дека да се одговори на ова прашање потребно е првично да се има јака и чиста волја од двете страни кои искрено и отворено би ги решавале и надминале проблемите преку отворен јавен диалог, бидејќи разните подпишани документи, меморандуми за соработка, до сега не се покажале како некој клучен фактор за соработка. Покрај ова потребно е невладиниот сектор да ја разбере позицијата и одговорноста која има народниот правобранител во општеството преку неговото функционирање и позиционирање, односно постапките кои тој мора да ги спроведува во една законски пропишана и административна постапка, која за невладиниот сектор е проформа, бидејќи истиот функционира со далеку поголема слобода на действување. Што се однесува до соработката за припрема на овој извештај, кој што го планирате, не знам која е временската рамка за изготвување да биде готов, јас ви стоам на располагање, отворено ви кажам, да обезбедам одредени податоци и информации кои се од областта на работа на оделот за заштита од дискриминација и соодветна и правична застапеност, со напомена дека секоја преписка и барање треба да одат по една службена достава, службен пат и кој се би бил официјален и ќе се нотира дека е постапено од наша страна. Да не бидам долг и јас, како и претходната говорничка, тука би престанала доколку има одредени прашања, ќе продолжам после. Благодарам. Ви благодарам многу на одвоеното време. Сега јас би преминала на второто тело за еднаквост, односно Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, кое што е едно од клучните тела кога станува збор за еднаквост и истата од 2011 година се воспостава како дел од институционалната рамка за заштита и спречување од дискриминација. Таа функционира како самостоен и независен орган кој што работи во согласно со надлежностите утврдени со Законот за спречување и заштита од дискриминација. Мрежата за заштита од дискриминација, започнувајќи уште од 2010 година, е вклучена во континуирано следење на состојбите кои што се однесуваат на заштитата од дискриминација, така што главниот фокус во става на имплементацијата на самиот закон за спречување и заштита од дискриминација. Само ќе ве замолам, извинете господине Маријан, да го исклучите микрофонот. Го исклучив јас, ева, може да продолжи. Така. Главниот фокус е става на имплементацијата на Законот за спречување и заштита од дискриминација, но и целокупното функционирање на самата Комисија за спречување и заштита од дискриминација.
Токму поради тоа, мрежата за заштита од дискриминација врз основа на спроведени експертски анализија со цел унапредување на заштита на правата на сите граѓани и заштита од дискриминацијата, особено во делот на маргинализираните групи, има подготвено извештај за имплементација на Законот за спрешување и заштита од дискриминација во периодот од 2011-та до 2018-та година, со кој што дава усврт на постапувањето на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација во периодот од два мандата, и тоа еден мандат од 2011-та до 2016-та година и вториот од 2016-та до 2019-та година. Од особена важност за мрежата за заштита од дискриминација е воспоставената соработка со Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, која што верувам дека ќе продолжи со поактивно темпо, но и самата можност за мониторинг се со цел напредување на механизмите за заштита од дискриминацијата. Со оглед на тоа што во позитивното право имаме нов закон за спречување и заштита од дискриминација, би сакала да го прашам представникот од Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, Игор Јадровски, кои се вашите видувања во поглед на имплементацијата на истиот, особено низ призмата на проблемите со кои што се соочуваат маргинализираните групи, како и со оглед на тоа што со сигурност може да се каже дека како тело заеднакво привлекувате големо внимание во јавноста и покрај тоа што не сте во полн состав. Верувам дека пристинуваат голем број представки до вас на дневно ниво, па би можеле да ни кажете и малку за тоа кои се најчистите типови на дискриминација по кои што постапувате како комисија. Благодарам, Ева. Добар ден на сите присутни. Драго ми е што на оваа конференција гледам представници од сите релевантни чинители, вклучително институции и граѓански сектор. Комисијата за спречување и заштита од дискриминација е ново тело, согласно формирано согласно Законот за спречување и заштита од дискриминација пред две години. Јас порано и како член на мрежата за заштита од дискриминација имам соработување, знам дека мрежата има соработување со претходните состави на комисијата. Меѓутоа ние сакаме да гласиме дека не сме правни следбеници на тие комисии, ото едноставна причина што имаме далеку пошироки законски надлежности сега и затоа што овој состав на комисијата е првиот состав кој што беше избран согласно нов закон кој што предвидува по тешки, да кажам, и по строги критериуми за избор на членовите, што го прави ова тело првото професионално, стручно, експертско и независно тело, со мала звездичка кај независно ќе дадам и до тој дел. Во однос на, би почнал обратно малце, во однос на вториот дел од прашањето, кои се најчестите видови на дискриминација со кои што се соочуваме и предмети по кои што постапува комисијата. Ние вчера го имавме презентирано првиот годишен извештај на комисијата, каде што ги има сегрегирано сите податоци во смисла по подносител, вид на дискриминација, областни затруднувања и слично. Во чет праќам линк до сите заинтересирани, каде што можете да го погледнете извештајте. Јас ќе пробам да направам некаков краток сублимат во интерес на времето. Какви се наодите, да кажем, од првата година на функционирањето на комисијата. Пред да преминам на тоа, би сакал да кажам дека комисијата постои веќе година и два месеци, од кој што рече си половина период немаше канцелари, немаше собствено седиште, ниту пак имаше некаква функционална веб страна која што ќе придонесе од сега од формирањето на веб страната, гледаме дека придонесува и во смисла на видливост, и во смисла на полесно поднесување на представки, па тоа се да кажеме едно од најголемите предизвици со кои што се соочивме на почетокот, а веројатно заради нив бројките во извештајот се такви какви што се надеваме дека следнава година 2022 ќе имаме далеку поголеми бројки. Во смисла на реализираните активности кои што произлегуваат од законските надлежности на комисијата, односно бројот и видот на представки по кои што има постапувано комисијата во 2021 година, постапувавме по вкупно 167 представки. Битно е да се каже дека 77 се превземени представки согласно Законот за спречување и заштита од дискриминација од претходните состави на комисијата или пак представки кои што едноставно биле поднесени во времето кога немало активна комисија, односно имавме тука еден, да кажеме, правен вакуум каде што имаме Закон за спречување и заштита од дискриминација, немаме комисија, или пак воопшто немавме ниту закон, ниту комисија, имаше период од неколку месеци, ние постапувавме согласно законот и по тие представки, и имавме 90 представки кои што беа иницирани пред овој состав на комисијата. Тука не влегуваат постапките кои што ги имаме иницирано по службена должност, ниту пак другите постапки, како што се да кажеме, вклучувањето во судски постапки кои што нели согласно закон можеме да ги иницираме.
Би кажал дека најголемиот дел од представките се однесуваат на дискриминација врз основа на лично состојба, општествен статус, национална или етничка припадност, пол, политичко верување, припадност на маргинализирана група. Тие се, да кажеме, петте основи како основи врз основа на кои што граѓаните поднесуваат представки, што, да кажеме, покажува и една тенденција, може би, на нејасност или неинформираност на граѓаните во однос на основата на дискриминација, бидејќи најчесто оние представки кои што ни стигаат, а се најмногу уредни, речеси, се четвртина од вкупниот број представки, лично својство и општествен статус. Граѓаните, кога не се сигурни која основа треба да ја стават како основа, ги користат овие две основи или пак поднесуваат представка по она отворена клузула во законот, отворена друга основа. Интересното е што имаме и родова подолба на податоците во однос на представките. Мажите имаат поднесено 60 представки, жените поднеле 40 и една представка, што значи дека, ајде да кажеме, отприлика исто се поднесуваат представки, меѓутоа во однос на основите ќе видиме дека жените подносителки најчесто се жалат на дискриминација врз основ на образование, додека да кажеме имаме разлика кај мажите кои што се жалат на дискриминација врз основа, најчесто врз основа на политичко уверување. Во однос на постапувањето на комисијата, во 40 случаи имаме утврдена дискриминација, во 39 случаи имаме неутврдена дискриминација, 10 случаи имаме на непостапување по представки, а имаме 41 отфрлена представка што повторно алармира на можеби нецелосна информираност на граѓаните за тоа за каков вид на проблеми може да се обратат до комисијата. Многу често добиваме представки каде што, да кажеме, граѓаните се жалат на првостепено решение на МЦСР или некакви други правни проблеми кои што воопшто по нивната природа не се дискриминација. Интересно е во смисла на она што се разговараше во првиот дел, во првиот панел од дискусијата, е дека најчестата област на утврдена дискриминација е работата и работните односи. И во овие случаи гледаме потреба за поставување на многу подобра соработка со Државниот трудов инспекторат, како во смисла на постапување, така и во смисла на носење на правни акти кои што ќе значат заштита и спречување дискриминација. И овдека предложените модели од првиот дел од презентацијата од трудот на Наташа, многу мислам дека може да послужат како координирано и организирано да имаме меѓуинституционална соработка во постапување на вакви случаи, затоа што граѓаните многу често не знаат што да очекуваат од комисијата кога ќе поднесат барање за вознемирување, да кажеме, на работно место врз одредена заштитна карактеристика или дискриминација. Многу често ги мешаат постапките кои што може да ги превземат пред комисијата, пред Државниот трудов инспекторат или пред судовите. Би рекол дека во првата година на функционирањето на комисијата, освен постапувањето по предметите, нешто што е многу значено е што комисијата почнува да ги исполнува и оние други законски надлежности кои што се проширени со новиот закон за спречување заштита од дискриминација, па така се влуваме во три судски постапки за сега, две како пријател на судот и една која што се уште судот нема донесено решение, меѓутоа имаме поднесено барање за вклучување во постапката како вмешач, што е една од да кажеме битните работи кои што ги правиме во смисла на вклучување во судски постапки. Исто така комисијата веќе се почесто почнува да биде контактирана како надлежно тело за консултација во процесите на носење на одредени политики и закони кои што имаат во себе антидискриминацијски одредби, што на почетокот, да кажеме, од формирањето на комисијата, иако имавме таа законска надлежност, не бевме препознаени како релевантно тело, сега се почесто сме повикувани одредени предлагачи на закони да дадеме своје мислење по одредени закони и политики, што е одлично, бидејќи тоа исто уште една нова проширена надлежност на комисијата. Работиме на доближување на комисијата до маргинализираните групи на граѓани или пак да кажеме генерално граѓаните кои што не се од Скопје. Мислиме дека е многу битно сите граѓани да имаат еднаков пристап до комисијата, особено затоа што сме централизирано тело. Сметаме дека со правењето на новата веб страна и можноста да се поднесува електронска представка, вршиме прилично добро приближување до сите граѓани
кои што сакаат да поднесат представка, бидејќи електронскиот систем на поднесување на представка е навистина лесен и имаме забележено зголемен број на представки во периодот од основањето на од креирањето на веб страницата и пуштањето во потреба до сега. И она што нарадува е што доста луѓе од надвор од Скопје ја користат оваа опција, бидејќи како што ќе видите од годишниот извештај најголемиот број на представки пристигаат од луѓе кои што живеат во Скопје. Малце застануваме во однос на превентивната информативната компонента на комисијата, кои што се исто така прилично важни компоненти кои што се проширени законски надлежности со новиот закон. Во однос на информативната компонента на одработата на комисијата имавме една одлична кампања со Фудбалската федерација на Македонија за време на Европското првенство, која што повикуваше на еднаквост, почитува и на принципот на еднаквост, и имаме активна кампања која што е, да кажеме, некако видно доближување на самата комисија до граѓаните, информативна кампања во однос на сите членови на комисијата и законските надлежности кои што може, кои што ги има комисијата, како и кампања која што кажува како може да поднесете онлайн представка. Ова сметаме дека е некој, да кажеме, бер минимум кој што го правиме, меѓутоа знаеме дека треба да правиме многу повеќе во смисла на информативна кампања, а исто така и во смисла на превентивни активности. За сега едни од, да кажеме, најбитните превентивни активности се општите препораки кои што ги издаваме. Имаме издавано повеќе општи препораки до низ институции и државни органи, меѓутоа имаме и остварено веќе средби со повеќе единици на локална самоуправа, повеќе општини со цел децентрализирање на работата на комисијата преку овие општини и преку граѓански организации во другите градови. Исклучително ни е значена соработката со мрежата за спречување заштита од дискриминација, затоа што мрежата ја гледаме како клучен партнер од граѓанскиот сектор, во кој што би рекол се вклучени најрелевантните организации кои што работат на превенција и спречување дискриминација. Ние имавме веќе еден одличен тренинг со мрежата, кој што беше наменет за градење на капацитетите на комесарите. Во преговори сме веќе и за втора понапредна обука, што е од исклучително значење во однос на градењата на капацитетите како на комесарите, така и на стручната служба. Да скратам во интерес на времето, би говорил и за дел од проблемите со кои што се соочуваме. Се соочуваме со неколку типа на проблеми кои што можам да ги поделам во неколку групи. Првата група и најбитна група на проблеми се однесува на немањето фактичка независност на комисијата. Комисијата на хартија и во закон е независно тело, меѓутоа имаме одредена кочница во таа, да кажеме, независност, особено во смисла на независност при буџетското работење на комисијата. Не би сакал многу да ги уморувам со детали присутните во однос на сите аспекти на овој проблем, меѓутоа комисијата не може во крајна линија да располага независно со буџетските средства кои што ги добива, онака како што стои во Законот за спречување и заштита од дискриминација, затоа што имаме колизија, односно различни толкувања на повеќе закони кои што го регулираат буџетското работење на сите буџетски корисници. Вториот тип на проблеми, кои што втората група би рекол на проблеми и предизвици со кои што се соочуваме, е недоволниот буџет. Недоволниот буџет, мислам дека ова е некоја вид на проблем кој што го споменуваме премногу често, јас ветив дека нема повеќе во јавен настап да го спомнам, а еве повторно го спомнам сега. Недоволниот буџет и неправилната распределба на буџетските ставки доведува до тоа да ние не можеме да ги исполнуваме сите законски надлежности како што сакаме и како што планираме, мислејќи тука пред се на превентивната и информативната компонента на комисијата, и од друга страна не можеме да ги обезбедиме сите потребни човечки ресурси кои што ни требаат за да ја направиме уште поефикасна и поефективна комисија. Од друга страна, недоволниот буџет значи дека комисијата не може да биде пристапна, комплетно пристапна за лица со попреченост, што самото по себе е иронично, затоа што комисијата е тело кое што го спроведува по најголем дел законот за спречување и заштита од дискриминација, немањето на соодветно приспособување значи дискриминација пресе. И сега кога вие како лица со попреченост кое што сака да пријави дискриминација ќе дојдете во главното тело за државно тело за еднаквост кое што промовира и штити од дискриминација, не може да влезете во него, бидејќи е непристапно,
не добивате впечаток дека може да добиете соодветна заштита. Отприлика тоа би било во однос на проблемите и третиот тип на проблеми не би ги ставил на ниво на проблеми, меѓутоа предизвици на кои што можеме и ние да работиме, а тоа е меѓуинституционалната соработка, особено со клучните партнери, како што е да кажеме Народниот правобранител. Се уште немаме некоја да кажеме подлабока меѓуинституционална соработка и визави ова што беше кажано предходно, соработка со Министерството за труд и социјална политика генерално, како предлагач на овој закон, и со Државниот трудов инспекторат, како тело кое што може да постапува во случај на дискриминација во областа на работните односи, односно во случај на дискриминација од областа која што е најмногу застапена помеѓу предметите на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Не сум сигурен дали опфатив се, меѓутоа во продолжение останувам отворен за прашања присутните. Ти благодарам. Ти благодарам, Милорина Антема. За крај јас би ја повикала Маргарита накратко да даде усврт на извештајот од наблюдувањето за работата на Народниот правобранител со фокус на спречувањето и заштитата од дискриминацијата, односно да ни каже каков е ставот на невладиниот сектор во врска со истото и кои резултати се произлезени од спроведеното наблюдување. Повели Маргарита. Ти благодарам, Ева. Првично да ви се извинам на сите дека поради технички причини јас не сум во можност да уклучам камера, така да би се виделе во некоја друга прилика. Како што кажа Ева, денес моја задача е на кратко да го презентирам извештајот кој го изготви мрежата заштита од дискриминација за работата на Народниот правобранител со фокус на спречувањето и заштита од дискриминација за периодот од 2010 до 2019 година. Целта на овој извештај, како што кажа Ева и Наташа во воведот на ова конференција, е да придонесе за унапредување на ефикасноста и делотворноста на работата на Народниот правобранител во спречувањето и заштитата од дискриминација, промовирање на еднаквоста, особено на ранливите групи на граѓани, како што се ЛГБТ и заедницата, луѓето кои потребуваат други, сексуални работници, роми, луѓе кои живеат со ХИВ, жени и така. Така. И секако, преку воспоставување на соработка да се надминат предизвиците со кои се соочува Народниот правобранител во областа на спречувањето и заштитата од дискриминација. Овој извештај е заснован врз преглед на националната правна рамка за заштита од дискриминација, како и релевантни меѓународни и регионални документи за заштита од дискриминација, анализа на секундарни извори на податоци, како анализи и извештаи за работата на Народниот правобранител и анализи на податоци од граѓански организации кои работат во областа на човековите права. Основно ограничување кое се појави при изготвувањето на овој извештај беше репрезентативноста на податоците, бидејќи податоците презентирани во годишните извештаи за работата на Народниот правобранител се општи и не дозволуваат подетален увид во спроведувањето на законските надлежности, особено не во делот за постапување по представките за заштита од дискриминација. Токму поради ова причина во овој дел од анализата на извештајот на Народниот правобранител не е директен извор, односно овој дел најмногу се однесува на податоците кои се добиени од граѓанските организации, меѓутоа тоа е само дел од вкупниот број на представки за заштита од дискриминација по кои постапил Народниот правобранител. Господинот Маријан во неговото излагање спомна дека тој веќе е волен да ни даде потенални податоци. Се надевам дека тоа ќе е така за изготвувањето на наредниот извештај, бидејќи за ова извештај беа поднесени барања со кои мрежата бараше дополнителни податоци, меѓутоа доби известување дека Народниот правобранител не располага со такви податоци. Потоа, како клучни наоди од извештајот во однос на постапувањето по представките за заштита од дискриминација во овој период во кој се однесува извештајот, покажува дека се забележува повеќе кратно зголемување на бројот на поднесени представки за заштита од дискриминација, додека пак бројот на завршени предмети за дискриминација на годишно ниво е помал од вкупниот број на предмети по кои постапил, но сепак во последните две години има зголемување на бројот на завршени предмети за заштита од дискриминација, додека
практиката на непокренување или запирање на постапи за заштита од дискриминација е помала во однос на другите предмети, што укажува на поголема ефикасност во случаите на дискриминација од страна на Народниот правобранител. Позитивно е тоа што Народниот правобранител покренува постапки за утврдување на прекршување на права за заштита од дискриминација во сите престапки кои ги поднеле Сдруженијата на граѓани до него, односно во законскиот рок 15 дена ги известил дека е покрената постапка. Така што кога станува збор за одложување на овие постапки, тоа што се должи на непочитувањето на законските рокови на државните органи за информирање на Народниот правобранител, и токму поради овој факт големи бројот на постапките за заштита од дискриминација кои се завршуваат во рок подолг од 90 дена. Додека пак за ниту еден од овие предмети, Сдруженијата да немаат информации дали во вакви случаи Народниот правобранител се обратил до повисок орган за попречување на неговата работа. Односно одлуките кои ги носи Народниот правобранител, во известувањата не е секогаш наведено дали утврдил постоење на дискриминација, иако информира за завршена постапка и превземени действија. А во оние предмети кои не се почитувале препораките од Народниот правобранител, тој не превзема действија за да алармира за непочитувањето, што значи дека има соодветна практика на нема соодветна практика на следење на спроведувањето на препораките. А од друга страна, граѓанските организации имат утврдено пракса на завршување на постапка за заштита од дискриминација по добиено известување од државен орган за преземање на действија за устранување на дискриминацијата, без при тоа да се следи дали тие на вистина се преземени и е од страната дискриминацијата, пошто се забележува повторна дискриминација од страна на истиот орган и по истиот основ. Исто така, отсутствуваат информации за превземени действија и за наменување на дискриминација во предмети кои се заведени по други основи, а во кои се утврдило дека е извршена и дискриминација. Сето ова укажува дека Народниот правобранител треба да биде потранспарентен и поотчетен преку промена на системот на собирање на податоци во однос на основата и областа на дискриминацијата, податоци за изречените препораки, постапувањата по нив, кои ќе бидат јавно достапни за сите. Исто така укажува и на непостоењето на механизам за обезбедување на врзано спроведување на препораките и мислењата од страна на државните органи и непостоењето на законска можност за санкционирање за нивното неспроведување. Потоа оно што е важно да се напомене е дека Народниот правобранител и покрај тоа што самиот ја констатира потребата за покренување на јавната свест на граѓаните како клучна за заштита од дискриминација од 2016 година, кога ново тело му се дава надлежност за промоција на принципот на недискриминација, нема некој драстичен пораст во активностите насочени кон покренување на јавната свест и промоција на човекови права за разлика од претходно. Во оваа насока Народниот правобранител најчесто действува преку соработка со националните и меѓународните граѓански организации и учествува во нивните кампањи во форма на поддршка. Исто така од 2016 година се измени на законот, Народниот правобранител доби можности да поднесува предлог за пресметка за буџетот од Министерството за финансии и самостојно да располага со средствата за работа, но и покрај тоа дел од буџетот останува нереализиран и тоа е долгогодишен проблем со кој се соочува оваа институција и кој резултира со непополнети работни места и што спречува институцијата за да работи во полн капацитет и да биде многу по-ефикасна. А од анализата и фокус групите со граѓанските организации исто така укажуваат дека проблематичен и долгиот мандат на Народниот правобранител, 8 години со можност на уште еден реизбор во споредба со ваквите институции во
другите земји. Искуствата на Сдруженијата на граѓаните, поврзани со работата на Народниот правобранител, покажуваат дека поголем дел од нив се делумно задоволни од начинот на постапувањето, а помал дел не се воопшто задоволни. Делумното задоволство го изразија организациите кои работат со роми и со други ранливи и сиромашни групи на граѓани, за разлика од организациите кои работат со ЛГБТ и заедницата, сексуалните работници, луѓе кои потребуваат други и жени жртви на семейно и родово базирано насилство. Причини за ваквото незадоволство се недоволната независност, недовербата во институцијата, непрепознавањето на повреда на права и дискриминација и оно што го увиделе Сдруженијата е дека Народниот правобранител полага поголема верба во одговорите од институциите без подлабоко навлегување во случаите. Токму поради ова, нели Сдруженијата на граѓани смета дека Народниот правобранител не е доволно сензибилизиран за работа со сите маргинализирани заедници во нашето општество, бидејќи Народниот правобранител сепак спроведува едно до две истражувања во текот на годината за дискриминација, но оно што се забележува дека многу маргинализирани ранливи категории кои се во постојан ризик изостануваат од оваа активност или им се посветува многу помало внимание. Во однос на тоа или на укажувањето на помош и заштита на жртвите од дискриминација, Сдруженијата смета дека Народниот правобранител обезбедува правни совети и упатување кон надлежни институции, но не нуди поголема помош и поддршка од тоа, особено не на најмаргинализираните лица. Како препораки од овој извештај, значи се извлекува и за унапредувањето на законската рамка и за унапредувањето на практиката во Народниот правобранител. Оние препораки кои се однесуваат на унапредување на законската рамка, сметаат дека треба да се измени Законот за Народниот правобранител, во кој ќе се прифатат препораките на граѓанските организации, меѓународните организации и меѓународните стандарди, да се донесат уставни измени за намалување на мандатот на Народниот правобранител на најмногу 7 до 8 години без можност за нов реизбор. Критериумите за избор на Народниот правобранител, неговите заменици да се определат со закон, да се предвиди протранспарентна и инклузивна постапка за нивниот избор, во која ќе се вклучени сите заинтересирани страни. И оно што е најважно, да се предвиди законска можност за покренување на прекршочна постапка во случаите кои државните органи не постапуваат по препораките на Народниот правобранител, како и тој да се јавува како замешувач во судски постапки и сам да иницира судски постапки. Додека пак препораките кои се однесуваат на унапредување на практиката на Народниот правобранител, кои произлегува од овај извештај, се следни. Најмалку еднаш месечно да информира јавноста за својата работа, редовно да одржува конференции за медиумите и слични активности, редовно јавно да реагира на прашања поврзани со повреда на човековите права и дискриминацијата, да ги засили капацитетите на институцијата за работа со маргинализирани групи на граѓани и да ги сензибилизира своите вработени за потребите на овие заедници, да се донесе нова методологија за прибирање на податоци за случаите со кои работи и податоците од представките за дискриминација да се разделат по ослов и област на дискриминација. И едно од најважните препораки е да ги известува по високите органи секогаш кога се попречува неговата работа со доценење, недоставување на информации или неспроведување на препораките. Во извештајот има и други препораки, меѓутоа во интерес на времето ги одвоев само овие кои сметам дека се најважни и секако стојам на располагање понатака доколку некој има прашања. Благодарам, Маргарита. Со оглед на тоа што сме временски ограничени, јас уште еднаш би ви се заблагодарила за одвоеното време и би ви повикала да продолжите со следење на следниот панел за дискриминацијата во руралните средини и предизвици на жените земјоделки. Фала ви на сите за излагањето. Повеќекратни се проблемите, меѓутоа
со оглед на времето нема да навлегувам во однос на и на локалниот контекст и какви се перцепциите на луѓето од маргинализираните групи, сиромашните граѓани, кога треба да стигнат до овие тела или институции за да пријават проблеми. Од искуството со нашата работа на локално ниво во неколку општини преку локални тела за заштита од дискриминација во три општини, искуството ни покажува дека вложувањето во превентивни мерки како и поголема промоција на тоа како да стигнат граѓаните до овие тела и контакт лица каде што можат да пријават дискриминација и како можат да пријават дискриминација или да се советуваат и така натаму, вродува со плод, меѓутоа тоа самите тела мора да го прават и мора да инсистираме на тоа. Сме истестирале, го нагласуваме, меѓутоа за жал нема некоја поголема промена на локално ниво. Но да продолжиме со следниот панел, со оглед на тоа што веќе доста ја пробивме временската рамка за настанот. Драго ми е што ги имам како соговорнички Марина Ташевска од ЛАК Агролидер и Лилијана Јоновски од Рурална коалиција. За жал, државната секретарка Елена Грозданова од Министерството за труд и социјална политика во текот на настанот мораше да го откаже своето присуство на панелот, меѓутоа се надевам дека во некој следен настан ќе ги имаме како представници со оглед на тоа што се на клучна алка во она што ќе го разговараме денес, една од институциите кои што може најмногу да придонесе во разрешување на дел од проблемите со кои што се соочуваат жените од руралните средини и жените земјоделки. Нема да должам со вовет, иако планирав, ќе дадам збор на најпрво на Лилијана од Рурална коалиција да се осврне на проблематиката со која што работи во однос на со какви предизвици и проблеми се соочуваат жените од руралните средини, а потоа ќе и дадам збори на Марина да се надобрзе за она во однос на, како што спомена и Данче, на почетокот на оваа средба во однос на иницијативата за разрешување на проблемите со породилното отсутство, боледувањето и така натаму на жените земјоделки, што е проблемот, во што се, каде лежат решенијата. Пред околу две недели или три бевме на состанок во кабинетот на новата министерка за труд и социјална политика Јована Тренчевска, каде што најдовме или на позитивна атмосфера за разрешување на овие прашања, односно и поширока меѓуминистерска, меѓусекторска соработка за разрешување на овие проблеми. Овие проблеми не се нови, се одавна, за жал, не се наидувало на разбирање за конкретни решенија, така што се надевам дека во следниот период со активната работа на ова подрачје од повеќе страни ќе можеме да започнеме конкретно да разрешуваме проблеми. Мрежата за заштита од дискриминација ова година активно ќе се посвети на овој дел преку повеќе активности. Како што кажавме, се надеваме, во моментот постои одредена неформална група која што е сочинета од повеќе експерти од различни институции како и представници на граѓанското општество. Меѓутоа се надеваме дека во скоро време оваа група ќе се формализира како би почнале да се разгледуваат начините да се најдат правите решенија за правите правни механизми за разрешување на овие проблеми. Повели Лилијана. Благодарам, Елена, многу. Добар ден и од мене. Благодарам многу за поканата и за можноста за учество на денешниот настан. Јас сум Лилијана Јоновски, извршна директорка на Рурална коалиција од 2007 година па наваму во секторот земјоделство и рурален развој. Меѓу другото, последниве години навистина доста посветивме внимание на проблематиката која што се однесува особено на и на економската, меѓутоа и на социјалната положба која што ја имаат жените во руралните средини. Можам да кажам дека навистина на некој начин ајде да речем се наоѓам во една неблагодарна улога со оглед на фактите и на податоците кои што ќе ги презентирам, а кои што особено стана видливи во последниве две години,
Мислам дека COVID пандемијата на вистина ги донесе на површина и ги направи изразити или видливи целокупните предизвици со кои што се соочуваат жените од руралните средини. И самиот тој родов јас станам, мислам дека и многу повеќе подлабок за разлика од предходно, или па, како што спомена Јелена, може би не досега толку внимание сме му посветували и толку многу сме обрнувале внимание на тоа што се случува во руралните средини. Меѓутоа, мислам дека COVID кризата, особено на сите, барем кој што работиме во овој сектор, ни беше навистина доста голем аларм за дека е навистина потребно итно да многу по-конструктивно и многу по-структурно се работи и се вкупно за развојот, а исто така и во делот на жените од руралните средини и нивната положба. Оно што на почеток исто така би сакала да го напоменам, навистина многу ми е драго што ќе има можност и во рамките на мрежата да се делува и преку неформалната работна група и едноставно да може да ги здружиме напорите во однос на ова, со оглед на тоа што мислам дека навистина е добро да го искористиме моментот кој што го имаме, односно отвореноста за соработка и од страна на Министерството за труд и социјална политика, а ние минатата недела во рамките на одреден наш настан имавме исто така и можност за застапување и пред жените пратенички, кој што исто така ја изразија нивната подготвеност да се вклучат во овој процес и да секаде помогнат онаму каде што е потребно, а искрено се надевам дека и кога ќе дојде моментот на изгласување на промените, ќе бидат секако меѓу првите кои што ќе овозможат тоа да помине многу лесно, многу брзо и да може овој системски проблем еднаш за секогаш да биде решен и да на таков начин сите ние во својот удел, дали е тоа институција, дали станува збор за граѓанска организација или за страна на самите жени, да придонесеме кон решавањето на овој горлив проблем. Затоа јас тука всушност и од тоа би почнала, од законската рамка. Навистина за прв пат имаме една законска рамка кога станува збор за родовата еднаквост, односно чиновиот закон за родова еднаквост. Вклучувајќи исто така тука повторно би апелирала и стратегијата за родова еднаквост за нивно колку што е возможно побрзо донесување, со оглед на тоа што особено и кога се подготвувавме за панелов, тоа доста го разговаравме, дека сепак, меѓу другото, многу се говори исто така и во рамките на овие закони и во делот на самата положба на жените од руралните средини, односно се споменува дури и неплатениот семен труд, неговото регулирање, може би се општо спомнати, меѓутоа е многу важно што има и такви мерки кои што треба да го направат излезот на жените од руралните средини од неформалната економија, со оглед на тоа што мислам дека последниве години навистина е една таа бројка која што сите ја вртиме, со оглед на тоа што нема некои поголеми унапредување, односно само 38% од жените ни се економски активни. Останатото влегува во делот на неформалната економија, иако согласно истражувањата кои што сите ние ги правиме, жените работат дури и по 11 часа на ден. Меѓутоа тоа со оглед на тоа што влегува во делот на неплатен семен труд, со оглед на тоа што жените не се регистрирани по ниту еден основ, автоматски останува невидливо и за системот, и за државата. И тоа всушност ни се докажа дека е така и при самото носење на COVID мерки, на пакетите, на економските пакети за закрепнување од COVID пандемијата, каде што токму жените од руралните средини, па можам да кажам и целокупно населението во руралните средини, немавме многу можност да го видиме низ самите тие мерки и активности, што пак во одреден сегмент се должи дека ако државата не ве препознава, системот не ве препознава и не ве гледа, автоматски дека не ни може да многу повеќе се посвети во делот на креирањето на мерки. И токму тука сметам дека е особено значајна нашата улога и делувањето, како да овие жени влезат во системот, како, односно да ја имаат можноста и да се регистрираат, согласно законската регулатива и на таков начин веќе да бидат и значајно да придонесуваат видливо, тоест кон економските приходи и во семејното земјоделско стопанство, меѓутоа исто така и во однос на буџетот на државата, затоа што тие во моментов тоа го прават, меѓутоа тоа за жал се уште не е никаде евидентирано, иако како што споменав, веќе имаме една нагорна линија во овој сегмент. Кога станува збор за она што имав можност да го слушнам во излагањата на останатите панелисти и она што Елена и ти го спомена, навистина на локално ниво треба многу повеќе да се вложува во овој дел, во делот на промоцијата на институциите на системот кој што постојат и во однос на представките кои што може да се поднесат кога станува збор за дискриминацијата конкретно, меѓутоа и за целокупните системот, значи на жалби и поплаки, како на локално ниво да не функционира. Ние прававме одредено истражување
кое што беше поврзано со услугите на општините, каде што имавме едно такво прашање, доколку не сте задоволни, дали некаде за тоа се обраќате, дали поднесувате представки, жалби и така натака. Над 90% од испитаниците истакнаа дека не. Тоа не го прават заради различни причини, затоа што или немаат информација каде да се обратат, или немаат начинот, односно како тоа да го направат, како да се пополни на жалба и така натака, или одредена представка. Така да, исто така, тука повторно ја гледам и улогата на институциите, меѓуто исто така и улогата на граѓанскиот сектор, особено во промоцијата, согласно, нели, сега бидејќи го имаме и Законот за заштита од дискриминација и стратегијата, нели, за спречување на дискриминација и родова еднаквост, односно сметам дека сите предуслови сега се исполнети да многу повеќе делуваме на терен, да всушност се она што е напишано на хартија, она што него што го возможува законот, да тоа може да се спроведува и директно на терен, и да сите, а особено исто така жените од руралните средини, бидат информирани за сите права, меѓутоа исто така и за сите алатки кои што им постојат како граѓани на државата, кои што системот може да ги искористи за да се напредат својата положба. Тука би споменала само уште неколку факти. Еве, на пример, речиси целосно непознате фактот кога станува збор дека имотот може да се запише подеднакво, односно заедничкиот имот и на името на жената и на името на мажот. Низ фокус групите кои што ги организиравме во руралните средини, морам да признам, дури за дел од нас ваквата законска можност беше целосно непозната, дека како таква дека може да се искористи. А тоа пак ни е основен предуслов како да ја поттикнем економската активност на жените во руралните средини, затоа што ако жената нема имот на свое име, апсолутно е невозможена и во делот на незиното економско зајакнување, и во делот на користење на мерки за финансиска поддршка, а незината пак економска и финансиска независност многу влијае и многу може да придонесе и кон надминување на различните форми на дискриминација со кои што се соочува во руралните средини, започнувајќи од домот, од семејството па натаму. Соглед на тоа што се уште само 5 до 6% се смета дека во руралните средини жените се собственички на имот, што се уште, за жал, во истражувањата кои што ги правевме, имавме такви прашања дали учествувате и во делот на донесување на одлуки во домот. Најголемиот дел од одговорите беа дека мажот или машките членови во семејството се тие кои што најчесто ги донесуваат одлуките во домот. Се соочуваме со дискриминација уште во самото семејство, за жал, заради се уште постоечките традиционални стереотипи, бариери и така натака, што значи дека се уште треба да работиме токму и во тој сегмент, за да, бидејќи сето тоа понатаму е поврзано колку пак жената се вклучува и во учеството, или односно колку има влијание во јавниот, во политичкиот живот, во животот во заедницата во која што живее, така да во 17 општини и кои сите ги предводи, 27 местни заедници, само 3 местни заедници се раководени од жени председателки. Што исто така на вистина поразителна бројка, и на тоа ако се надополни онај добро познат што ни е факт на сите нас, оглед на тоа што имаме само 2 жени градоначалнички, на вистина сметам дека можеби не еден чекор, туку повеќе чекори сме назад кога станува збор за и за жените во руралните средини и за формите на дискриминација со кои што се соочуваат, а кои што особено стана видливи во текот на ковид пандемијата. И тука уште би споменала исто така самиот пристап до социјалните, до здравствените услуги, здравствената заштита, немањето на јавен превоз, воопшто институциите во дел од руралните средини, речи си целосно, и ги нема, меѓутоа е многу тежок е пристапот како да дојдете до институциите, особено во овој сегмент, кој што пак беше најзначајниот во текот на ковид пандемијата, што пак се надоврзува на она што претходно го споменав, за да ваквите услуги станат достапни во руралните средини, освен информираноста, која што ни е клучна. Исто така треба да се застапуваме за поголемо учество на жените, токму во локалниот политички живот, во креирањето на мерките кои што ќе ги идентификуваат и потребите на мажите, и потребите на жените. И мислам дека тоа е единствениот начин, опфаќајќи го, нели, и овој сегмент,
институционалниот, односно сето она кое што не е соодветно или секоја форма на дискриминација, да ја имаат информацијата каде може да ја пријават, како може да постапуваат, мислам дека единствениот клуч како може да дојдеме до унапредување и на економската, и на социјалната положба на жената. Ви благодарам. Фала ти, Лилјана. Во изминатиот период почесто контактираме и работиме нели на овие проблематики, истражувајќи за областа и барајќи информации за проблемите со кои што се соочуваат луѓето во руралните средини. Најдов на тоа дека во 2019 година била нели одржана јавна расправа во собранието на иницијатива на Комисијата за еднакви можности тогаш во 2019 година и буквално, верувајте ми, се истите точки една до една за кои што зборуваме денес, значи по тоа гледам дека на вистина скоро ништо и да може би не е така системски променето како што ние очекуваме за тоа што се залагам и сметам дека на вистина треба да има поголема имплементација и сериозно сводност на институционалниот пристап, секако како граѓански сектор, ќе допринесеме во однос на мерките на нашите мандати, меѓутоа сметам дека навистина институциите имат сериозна задача во овој дел пред себе. Се надевам дека од која ќе ја слушниме Марина, ќе имаме можеби простор за дискусија и некои од учесниците веќе даваат и одредени коментари, мора да се исклучат, така што има простор, верувам, и за поголема и поширока соработка. Повели Марина со твоето излагање. Благодарам, Елена, за можноста да денес фактот дека дискриминацијата се уште се смета за најсилна во земјоделскиот сектор и тоа не само кај нас, туку и на глобално ниво, јавно денес да проговориме. Како што каже колешката Лилјана Јоновски, руралните жени и жените земјоделки секојдневно се соочуваат со бројни предизвици, дискриминација, често спаѓаат меѓу најсиромашната популација. Нивниот труд е ниско вреднуван, вклучително и трудот во семењето домаќинство, семењите обврски, работата на семењето земјоделски умот. И проблемите со кои што се соочуваат не се секогаш приоритет на надлежните институции. Меѓутоа, еве морам да потенцирам дека последниве години се забележува некаков напредок да се воведуваат регуларни или специфични мерки кои што сакаме да дадеме да дадат посакувани резултати. Меѓутоа, не секогаш па и тие се добро осмислени, ваков не беше случајот во 2018 година со долго очекуваната мерка 115 од програмата за рурален развој која се внесуваше на поддршка на активен член, женски член во земјоделското домаќинство, каде што критериумите беа поставени така да услов беше жената да е во брак, да има родено едно дете, да е невработена, да живее во населено место од 200 жители на надморска висина од 700 метри, така да некогаш и несвесно при креирањето на мерки воведуваме дел од женската популација во пододредена позиција. Јас сепак моето излагање повеќе ќе го ставам фокус на жените земјоделки во областта на социјалната и здравствената заштита. По стратегија, ти би започнала од стратегијата за формализиране на неформалната економија, каде што стои дека неформалната економија е повисока во руралните средини во споредба со урбаните средини, дека околу 2/3 од неформалните работници не се во секторот земјоделство и дека најголем дел од нив се жени, кои што за жал се во однос на предизвиците што кои се очуваат како дел од неформалната економија и во транзицијата во формалната економија престуваат невидлива статистика, сепак реална, а сепак видлива реалност. Значи, со овој законот за регистрација на индивидуални земјоделци се изврши на транзиција од се придвижи таа транзиција од неформалната во формалната економија и согласно овој закон земјоделците каде спаѓаат и жените земјоделки се регистрираат како индивидуален земјоделец, односно носител на семено земјоделско стопанство, вршител на земјоделска дејност од втора и трета категорија, им се даде можност да добија статус на здравствени осигуреници, со што им се обезбеди правото на основните здравствени услуги, што секако е еден позитивен исчекор напред. Согласно законот за здравствено осигурување, значи они каде што се утврдени правата како здравствени осигуреници да пристапат до основните здравствени услуги. Меѓутоа, со овој закон се опаѓа и правото на парични надоместоци за здравствените осигуреници, како што е правото на надоместок на плата за времена привремена спреченост работа поради болест и повреда и правото за времена одсуство од работа поради временно страдање и мајчинство.
Овој член на законот не би покажува дека нашата држава има воведен одредби систем за родителско отсутство, бидејќи и систем за право на надоместок на плата за време на привремена спреченост со работа поради болест и повреда, но иако индивидуалните земјоделци и жените земјоделки, регистрирани како индивидуални земјоделци во втората категорија, се здравствено осигуреници, сепак не можат да пристапат до овие две права. Земајќи го предвид фактот дека заштитата на мајките и на родителството е фундаментално право на жените работнички, предвидено како што вообичаено во ги потенцираме клучните универзални договори за правата на човекот, мора да кажеме дека во овој дел направен е системски пропуст да жените работнички во земјоделскиот сектор, жените земјоделки не можат да пристапат до целосна реализација на ова право. Бенефитите за бременост, раѓање и мајчество што обезбедуваат сигурност, значи не ги опфаќаат жените ангажирани во земјоделството, иако се регистрирани, имаат обврска за навремено подмирување на надоместок за остварување на право за задолжително здравствено и социјално осигурување, сепак во законската регулатива го немаат ова право. Интернационалната организација на трудот темелно ги разгледува развојните предобивки од заштитата на мајчинството и родителството и континуирано во нивните извештаи стои дека мора да се направи напредок со цел да суштински се промотира значењето на здравјето и сраната благосостојбата на мајките и деца за постигнување на родова еднаквост на работа, спречување и намалување на сиромаштијата и за унапредување на престојната работа на жените и мажите, што ја прави заштита на мајчинството првиот клучен чекорот со конкретниот сет на политики за грижа што го промовира економското заекнување на жените, ја спречува неформализацијата и ја овозможува на поединците и самите општества да напредуваат. И голем број европски земји, па и земји на глобално ниво, веќе имаат забелешено значење и чекори напред во овој дел. Меѓутоа, истражувањето на LAC Agro Leader, а и на голем број од организации во нашата држава, кои што работат на оваа проблематика, покажува дека непристапот до ова право го става во позадина, развојните придобивки од заштитата на мајчинството и поради економските притисоци и недостатокот на сигурност на приходот, повеќето жени работнички во земјоделскиот сектор, жени земјоделки, не можат да се дозволат значително да го намалат обемот на земјоделски работни активности преки попродување, па како последица продолжуваат со работни активности во доцна бременост, почнуваат со работа на земјоделските посети прерано попродување, со што се изложуваат и себе и своите деца на значителни здравствени ризици. Имајќи во предвид фактот дека заштитата на мајчинството, како што велике потенцирав, е фундаментално човеково право, а пристапот до бенефици за отсуство поради раѓање на дете од клучно значење за ефективна имплементација на законодавството и еднаков пристап до работнички права, со поддршка на Фондација Отворено општество се започна иницијатива за соработка со надлежните институции со цел обезбедување на пристап до право за парично надоместок за време на отсуство од работа поради бремено раѓање и мајчинство. Направени се компаративни анализи на законски рамки на со други европски земји, каде може да се забележи дека европските земји во законодавната регулатива за пристап до социјална заштита веќе внесуваат и имаат внесено посебни регулативи за паричен надоместок за породилно отсуство за здравствени осигуреници со нестандардни договори или осигуреници од секторот земјоделство и шумарство. Свесни сме дека постојањето на ваквата регулатива и посебни регулативи е процес каде што треба да се овозможи интерсекторска меѓуинституционална соработка и дека нашата држава се вклучува и прави многу напори и активности за да ги придвижи работите. Свесни, како што веќе напоменавме, дека наистина сме изненадени од позитивниот одговор на Министерството за труд и социјална политика, каде што се потенцира че дека неопходно се потреба од воспоставување и спроведување на инклузивни законски рамки кои што ќе ги обезбедат основните права, како што е правото на паричен надоместок за отсуство при раѓање на дете и за здравствените осигуреници носители на земјоделски стопанства од спорите та категорија каде што спаѓаат жените земјоделки. И се надевам дека во наредниот период поинтензивно, континуирано ќе се работи. Направени се значени чекори, но мислам дека уште долг пат е пред нас што треба заедно да го изудиме за да создадеме пристап до права, еднакви можности и заштита од дискриминација за жените земјоделки. И во последниот период
Извоирнина се надевам дека со активно учество на граѓанскиот сектор на мрежата за заштита од дискриминација, како и Фондација Отворено општество Македонија, останатите релевантни чинители во нашето граѓанско општество, навистина ќе се промовира дека гнењето на жените земјоделки треба да биде приоритетна цел за да придонесеме за градење на одржливи заедници. Ја тука би завршила, доколку постојат прашања, би стојам на располагање. И благодарам, Марина, за концизното обраќање и опис на проблемите. Пред една недела исто бевме како Мрежа за заштита од дискриминација поканети на настан на организација на Националната федерација на фармери, каде што исто така се разговараше овој проблем. Присутни беа министерката Тренческа, како и министерот за земјоделство, најавија волја за соработка. Се надеваме дека сите чинители ќе бидат соодветно вклучени во работната група која што се заговара и која што сметаме дека што поскоро треба да се формира, така што верувам дека во една широка соработка секој со својата експертиза и придонес ќе придонесеме за услови за побрзо нели разрешување на дел од овие проблеми. Овие се големи процеси, меѓутоа сметам дека доколку има навистина конкретно работење, нема да 3 години или 10 години назад да се навистина да се повторуваат истите точки и истите проблеми. Дали некој од учесниците би сакал да постави одредено прашање или има одреден коментар, слободно го велете. Доколку нема, со оглед на тоа што навистина подолго трае настанот, секогаш нашите настани ги планираме околу час и половина, меѓутоа испаѓаат малку подолги. Тоа е нели за тоа што се дава можност за подлабока анализа на некои прашања. Аха, имаме Виданка Мартиновска. Повели Виданка. Виданка, повелете, можете да се вклучите. Јас не ја слушам, Виданка, не се слушаме. Дали некој друг сака да земе збор? Дали ме слушате? Сега да. Јана Петрушевска зборува моментално. Не знам дали мене ме слушате. Да, Јана, вас ве слушаме, да. Да, здраво на сите. Јас се јавувам од името на Бизнес Конфедерација на Македонија, како што и ви се представив, јас сум Јана Петрушевска. Немам прашање, меѓутоа би сакала да истакнам нешто во врска со првиот панел и обработката на Законот за работни односи и за спречување на и заштита од дискриминација, како и работата на Државниот инспекторат за труд. Моментално сум практикант во Конфедерацијата и сметам дека и практикантската работа може да биде ризична во однос на дискриминација. Па треба да се цели кон јакнење на свеста дека работните односи, без оглед на тоа дали се склучени на одредено или на неодредено време, треба да се внимава на нив и на компонентата на дискриминација. Ви благодарам многу за корисната конференција. Ти благодарам, Јана, се согласувам. Дали некој друг сака да постави прашање или пак има некој коментар? Добро. Колегата Ашметот, Националниот ромски центар, исто ни пишува во чатот. Благодарам, Ашмет, остануваме во контакти во соработка. Со ова би сакала да го затворам денешниот настан. Ви благодарам на сите за трпението и за учеството, како и на сите за придонесот. Ви благодарам на сите колеги вклучени во организацијата на настанот и вашиот труд. Се надевам дека навистина она кое што како мрежа го изработуваме ќе најде и секако практична примена во догледно време.
Да. Неда Чаловска од организацијата VFX. Ви благодарам. Фала ви што ни пишавте, како и Игор, комисионирот од комисијата. Поздрав до сите и од мене поздрав до сите. Имајте убав ден. Пријатно. Поздрав. Пријатно. Пријатно. Поздрав, пријатно.